Добро ви вечер на сите. Е, сега е како што треба камерата, конечно. Јас ќе ве замолам во коментари сега фирски сите да напишете добра ви вечер, Македонио, каде и да си, со кого и да си. Вечерва имаме право да ја дознаеме вистината, бидејќи вечерва ни гостува Васко Евтов, Димитар Апасиев, Стојан Чангелов, Стево Пендаровски или едно кажано Стефан Николовски. Но пред да пуштиме камерата и да го видиме Стефан, јас би сакал... како што кажав, да напишете во коментари дали е звукот добар, дали е камерата сега добра. И би сакал да кажам дека ова не е нов почеток на сезоната на Лазаров подкаст, меѓутоа, како што веќе знаете, ова е новото студио. Во ова, па не е сезона, туку во продолжение на она што го правевме, спонзори секако се сеуште. Генерален спонзор Крусел, фирмата која што сеуште стои позади мене, и да не беа они, студиото кое што го гледате вака ново немаше да биде вакво, заради тоа што знаете дека во Крусел имаат се и се што за градежни работи, и не само тоа, туку имаат и прекрасни луѓе кои што ми помогна вака да изгледа секако што треба. Имате попуст со Лазаров код 10%, можете да го искористите кога сакате. Нашиот гост денес се ќе добие и подарок, така да се е супер. Пред нас имаме и храна која што ја гледате во вашиот лев агол од Сач кафе. Уште не. Во Сач кафе е турбо летово и секако мебел ви се тука со нас. А сега, драги гледачи, во овој момент, во моментите кога сите сте дома и очекувате бум на нашата сцена, и иако е тоа многу ретко, се појави еден млад дечко, односно актер, кој што направи бум. Честитки за све што правиш до сега, Стефан Николовски, тако звани глумац. Добра ти вечер, брат. Како ме најави се, живи се. Добра ти вечер. Ја мислев ке речеш одма јадеме, ама добра, ајке почекам. Сакаш да пробам? Изгледа многу ова, да ти кажам право. Ајде, едно компирче живели правам јас. Едно компирче со живели, ајде чек. Компирче вет суд смуц. Ајде живели, леле, ај живиш мен ти донесло вишки, стварно. Вишки? Не мора... Си побара, ама не можам пошо ке возам назад. Знаев дека може да ни тргне. Ајде, попочка. Ова е летно издание, така е. Бајно. Чекај се, одма чим кажа. Гледате какви фори прави. Одма дојде, одма сака реклами да си прави. Јас сум тука за вас. Вие сте тука за... Ја видов нова кола дојде. Нова кола, да. Шо е сега со таа нова кола? О, го сменивме тикото, брат. Конечно. Замисли. Бога ми некогу скалила ги рипна одма. Одма, да. Многу интересна приказна, брат. Искрено... Од секогаш сум сакал, ќе те лажам ако ти речам дека не сум пресреќен во моментов за тоа. Добро. Од секогаш сум сакал, некако ми било животна желба тоа да се случи. Не очекувам да се случи толку брзо. Беше многу интересно што човекот што е доен со мене знае колку многу сум му зборувал за тоа. Така? Значи сум му викал како да се, како се стигало тоа, он знае маркетинг, па што се случува, кој треба да ти води, кој треба да те викне, кај треба да отидеш, треба ли луѓето да ги знаеш. И на крајот од денот, знаеш, онаа манифестација сега е модерна. Добро. Дека манифестираш нешто, mm-hmm. ама таа манифестација многу луѓе не разбираат дека, знаеш, универзумот ти ми помогне. Да, ти треба да направиш нешто, не треба да работиш, не може универзумот да направи сам. Така е. А во меѓувреме стварно работев и некако таа манифестација ми помогна буквално 2 дена после нашиот разговор, мој најинтензивен, дека мора да се случи тоа. Повик од априори агенцијата која што ми понудува соработка со Ауто Македонија. Браво. И на самиот старт соработката беше понудено да биде малку пократка, меѓутоа сфативме дека нема поента да е кратка, сфативме дека можеме да направиме, дури они првпат во животот имаат бренд амбасадор. И беше многу интересно дека кога го потпишував договорот, седиме со Билјана, ја тргнувам да се потпишувам и на првиот договор овака ми се затресе раката и ми вика девешот, и викам па и мене ми е првпат, викам откај знам ова како се потпишува. Ама сум стварно многу среќен за таа соработка. И ја прв ќе ти поклонам нешто за свадбата. Сега се од домакини, значи ова ти е поклон. За мене кола? Отвори го, види. Ова ти е поклон, да, од мене и од Ауто Македонија. Браво. Ваучер за домакинско осигурување. Пошто, што значи се домакинско? Види се, Ауто Македонија не се само салон за коли. Значи, они имаат фирми Керки, кои што се што ти треба, брат, имаш. Осигурување, имаш зелен картон, технички, шлеп служба, ако ти се разсипе колата, сервис, ме свагаш. Се понешто. Од се понешто. Буквално одиш кај нефи, се имаш. Ауди ново петка менјаат се, брат. Да, бе, брат, сервисот ти работи за сите коли. Не, не, ова е корејски. Корејски? Мојот е кореец, да. Нема ти кој да рече, брат, дај го е корејско. Со очи, брат, почнаме да учиме корејски за да се разбереме со чипот. Сега можеш
можеш 200 евра да ми даеш за рекламава. Се разбира, се разбира, фала. Шала на страна, сега ти кажам, много ми е кеф. Сега ти кажам од кој аспект, кога видов дека си заштитно лице. Мандар Чичо, поздрав, да си ми здрав и жив, фала ти од срце. И го замолив Мандар да ми напише дали звукот камерата све кој што треба. Пиша дека е све кој што треба, затоа што има луѓе кои што намерно ме зеза. Аха, дика некој се. Али во реду е денеска, тоа нема да ви успее. Што не беше муабетов, кога правев Карпул караоке, многу се трудев за да најдам спонзорство за да така, да, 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 компанија која што има автомобили. Затоа што Карпул караоке нели у кола. Да. Не успеав и главно образложение дека не знам дали ти текна тоа што преска дека беше заштитно лице и го водеше тува рекот. Да. Од како се случи смртта со него, автокомпаниите веќе не ангажираат. Многу се претпазливи, знам. Премногу. Да. И баш кога го видов твојот момент, дека многу ми е кеф. Многу се радувам за тебе и долго да си те раде да си го возиш со многу километри. Фала, ја искрено ти посакувам, пошто кога те прашав дали ќе биде во ред да, да ти поклонам нешто и дали ќе биде во ред нели да испромовирам Ауто Македонија, ми кажа дека не ти е фрка ради тоа што немаш автосалон за тебе. Искрено ти посакувам што побрзо ти стане фрка. Искрено, така, ти, да, така, искрено ти посакувам. Боже, и има еден момент што морам сега да го направам, во е од татко ми, да ти подавам рака. За моментот што го направи со колата со татко ти. Измислам дека треба многу повише да, да те поддржат новинариве како што пишуваат кога правиш нешто лошо. Аха, мислам дека требаше многу повише да те поддржат кога го направи тој момент, пошто стварно, искрено и мене ми е тоа желба да некако, не е тоа одолжување, не можеме ние ни вдим се одолжиме, така. Ама дека можеме за момент да им направиме да се осеќаат убаво, и ја би сакал тоа да го постигнам и секоја чест. Апсолутно. Најубава работа е кога на родител можеш да му вратиш. Да. Не значи дека треба кола да врати човек, некојаш и со внимание и посветеност, барем да си тука за нив, еден ден ќе ги нема и затоа абсолютно. Затоа си реков, знаеш, еве ја би во ситуација си викам се можам да си купам поскапа кола, по филмот да ти биде, знаеш, ама за мене тоа се малце. Чекај малку. Дали не се слушам сега? Ако пак правите филмови, се слушам ли? Не, ме дупа да се нервирам. Чекај, ајде. Стој. Не, пошто бев многу некултурен прошлиот пат, сега ќе бидам културен. Не, пошто бев многу некултурен. Како не се слушам? Чекај бе, мама ќе ја прашам. Сега мама ќе ја прашам. Јави се на мајка ти да. Сега ќе ја прашам што? Слушам. Значи, дај ле сте фер луѓе. Абе, не му правите така. Мама ме праша кај да не гледала. На YouTube. Пиши Лазаров на YouTube. Не знам дали не гледа у моментов, сега ќе видам, не знам. Поздрав до мајка ти, како и да се викам. Поздрав до Јулијана. Мамо, се слушали Стефан бе? Се слушате заебавали. Ајде, чао. Се слуша то. Океј, дечки, фала ви за 85.300 субскрајбери, може да појачите одаму. Убав муабет си започнавме. Не ти е прво појавување на подкаст, си бил кај Момбакис. Да, да. Не се слуша. Мајка ми се ми вика не се слуша. А мајка ти лажи. Ај луѓе остете. Меѓутоа некако ми фали од тебе да чуеме поише детали конкретно за тебе. Се појави на сценава да кажеме како имитатор на политичари. Многу ме радува што се поактуелен стануваш и почнуваш да го работиш Инстаграмот заради причина ќе ти кажам веднаш многу актери некако не сака да го прават тоа заради тоа што се и алтернативни и чудни и свои. Тоа чудни него вела му негативна конотација. И треба да напредаш. Меѓутоа, мене ме интересира кој е Стефан. Ао, брат, искрено, да, за актериве точно е тоа. Не знам зошто е тоа така. И мене никогаш не ми беше сватливо дека многу, например, има примери од моите колеги кои што од дома не им давале да отидат на драмски. Ке кажеле дома сакам да бидам глумец, сакам да бидам на ФДУ, не може. Зошто? Па нема пари таму. Ке трпиш за леп цел живот. А друга страна, јас, например, сум пораснат. Кашо, кога сум кажал јас дома на 7 години дека јас сакам да бидам глумец, моите биле многу среќни, бро, многу горди. И со гордост секогаш кажувале дека ја ќе ом на драмски. Од кога почнав од 9 години да играм во представи, почнаа луѓево да сваќаат дека јас сум стварно за тоа, па што знаеш имало многу дечки тука што играле околу мене за патронати, за чуда, за представи кои сме играле. Ама секогаш сум се двоел, тоа биле не знам, мои другари кои што не сакаат да бидат актери, него губеле часови ајде ќе играме у представа, а мене тоа ми било најбитното нешто цела година. Так. И секогаш сум се двоел. И многу често добива мајка ми, татко ми позитивни коментари дека детео едноставно е за тоа. Дека не е прајање лице, него, тоа треба да го работи тоа. Да. Да, и
многу поддршка имав ја од моите. Моите беа срекни, моите чекаа во еден момент ја да дојдам дома со подпишан джип. Сакаа да се случи тоа. Затоа што гледиштето нивно за актерството е сосема друго од, например, колеги мои што ми кажувале како си минеле дома. Со расправи и со не може да одиш, со ако отидеш не се враќај дома. Ме сваќаш? И многу е тоа... Многу е, знаеш, твоите дома кога нема ти дадат поддршка, на пример имаме мој колега Филип Христовски кој што поздравувам моментов. Исто го имаше малку тој проблем. Ама кај него создае контраефект, но толку многу ја сака оваа професија, толку е многу талентиран што буквално отиде на друг факултет заради своите. Да, си дојде у Скопје, отиде на друг факултет, зема да работи се и се што. Еднаш го одбија на ФДУ. И следната година отиде, следната година не доаѓа, ради тоа што одам јас да се запишам, а сме тандем цел живот, на сцена сме пораснати. Зашто ако ти се запишаш, онда не се запишаш? Не знам што се случи у тој момент. Едноставно рече, оди, не се секирај као. И следната година, он доаѓа, фактички он е постар од мене, ама е една година помал на факултет. Една година да, ја ве заврши прва година кога он се запиша. Да, и... Тоа е упорност, брат. Тоа е нешто што оваа работа се работи само со желба. Значи, ако имаш кејф, ако немаш кејф, си се заебал. Е сега, кога ќе доеме сите на приемен, сите сме со кејф и желба. Е, тука има еден верс кај шо вика, сви то желимо, ал ја то желим мало више. Аха, така е. Значи, тука треба да бидеш ти тој кој што сакаш малку поеќе. И мислам дека нема, ја барем според мене, мислам дека оваа професија воопшто не е алтернативна професија. Вај Апсолутно, едно од најубавите професии. Јас, ако ми дозвори да се надоврзам, да. Баш тоа сум го коментирал со многу актери, за разлика од инфлуенсерите, водителите, јутуберите и сите кои што почнуваат нешто, не се актери, прво немаат дикција, второ немаат однос со камера, трето немаат никаква школа, еве лично јас, јас сум стекнал се што знам сам, а вие имате школа и мене ми е чудно како вие, кои што имате се што треба, не сакате да се експонирате на таков начин, велејки, јас не сум инфлуенсер. А инфлуенсер не значи дека си ако си активен на Инстаграм. Твојата професија е актер, меѓутоа си активен. Види, ама знаеш што и од друга страна, јас сум им го објаснил тоа кога сме правиле мовет на ФДУ. Театарот е нешто кое што е, ја не можам да ти го опишам. Затоа што само треба да си театарджија, актер, за да ме разбереш. Театарот е на љубов која што не би ја менял за ништо. И сега, со тек на време, нормално е, значи излегува филм последо. Театарот е најстарото нешто, така? Да. Значи потекнува од Грција, се случил диалог, Теспи се првиот човек кој што го направил театарот, и по него се вика театар. И сега, со тек на време, тоа се менува, и нормално е дека застарува. Ама дека ни ја чува традицијата, културата и јазикот, затоа тврдам со печат. Апсолутно. И не можеш ти да очекуваш дека театарот исто ќе биде популарен моментално, како што бил порано. Ама не смееш исто така да го направиш алтернативно нешто. Пошто така, ако е алтернативно нешто, ќе одат, ја шо викам, само паметна публика. Мене не ми е целта во театар да донесам паметна публика. Мене ми е целта, пошто шо вика, на доктор им треба на болните. Значи, тој што не е образован и не знае, што не знае како изгледа театарот унатре, тој сакам да го донесам. Сакам да го направам шема да биде. Него да му стане шема, да дојде у театар, да го видат, да се дотера. Тоа е како место... Како би го направил тоа? Е, млад човек, си ме интересира какви мисли имаш на театар. Ово е начинот, Стефан, што го правам во моментов. Многу ми е тешко. Преку тоа што би станал популарен и интересен, по луѓето да кажат Стефан вечер има представа, дали да ми тоа, не веро, Атана Ситино го прават тоа. Атана Ситино се популарни кои што се живо и диво оди во комедија да гледа театар. Така е. И свака им час за тоа што го прават. Сашко Коцев. Сашко Коцев, да. Свака им час за тоа што го прават. И реално, морам да ти признаам дека ми е многу тешко за тоа што немам луѓе околу мене, сега веќе сваќам дека немам луѓе околу мене кои што се исто мисленици, можда еден, двајца, кои што ќе речат, ајде ура, одиме и газиме. Да, млади сме и знаеме да го направиме ова. Моментот е тоа, јас секогаш им го зборував, за инфлуенсерството што викаш. На времето во Русија, сигурен сум дека биле инфлуенсери актерите. Затоа што тогаш немало телевизија, немало ништо. Тој што играл во МХАТ, во театарот на Станиславски, го знаела цела Москва. И давал интервјуа по весници, и тој шо ќе кажал, луѓе го слушале, имал клас, така? Тоа така е инфлуенсер во тоа така време. Е. После тоа доаѓа телевизија, и нормално е дека, например, еве, земи на времето актерите, се тепале за да имаат квиз, тоа не мислам дека ти го кажуваше. Да. За да отиде на телевизија, пошто порано се знаеше кој треба да биде на телевизија, кој не.
Е, сега, еволуираме. Сега тука е медиумот, брат. И сега може секој да се снима. Така. И како може актеров да си рече, а шо може секој, ја не икем? Е, па тоа, тоа ме чуди мене. Не, брате, истина, не, брате, ти си должен да го продолжиш тој момент. Мене тоа би ме мотивирало, ја да седам дома и да знам дека сум подобар од другиот. И не е тоа егоистично размислување, туку едноставно сум свесен дека сум се школувал за тоа. Па, да. Тој исто кога сега доктор да учи 20 години, да знае дека е најдобар кардиохирург, не е битно, на таа позиција да е некој дебил, и ој да знае дека не, и ој да не сака да биде на таа позиција. Па, okay. Јас сум им викал, нели ви... Меѓутоа, знаеш што е поработа? Мора да имат пример. Ја тоа сум го сфатил. Да. Еве, јас кога почнав за јутубот, беше дека нема пари, дека никој не го гледа, дека само децата се тука, сега почнав да ја возрастниве и оп, ги гледам телевизија, почињаат со социјални мрежи. Може би ти ќе бидеш двигателот на таа, на тој момент меѓу актерите. Дај Боже, искрено го посакувам тој момент и тоа е тоа што сакам да го остварам за театарот како таков. Малку ми е тешко овој момент, мислам периодов, наназад. За тоа што секогаш, например, јас и моите дома сме стравувале за... Јас сум дете пораснато у театар. Са колко е 23-та? 14 години го работам тоа. Спиевме по театар. Од 8 години сме, брат. Од 9. Браво. И ја и другари, Филип, што ти испомнал. Браво. Спиевме по театар. И цел живот знаев дека ќе отидам на ФДУ и се плашев од моментот дека ќе завршам ФДУ и ќе се вратам во Велес, кај што ме чека мојот театар, ќе се вработам или нема да се вработам, ќе почнам да играм хонорарно таму и нема да се мрднам од Велес. Ќе утепа. Ќе убијам ли? Не. Не убив. Леле, ама пука во кузне. Некој ако го гледа на слушалки, извини. Ме прекина во многу сериозна тема. Се извинувам. Не бе готов сега. Ми отиде плачката, ми дојде сега, ми отиде. Не сум ја крив, мувата е крива. Утепајте ја мувата у позадина ќе ве зајам. Сега може да се зајава. Не бе, кажу Велес, те пратам се. Да. Сега што сум стравувал дека најтешко ќе ми оди со кинематографија, со телевизија. Иако гостувавме ние по телевизија, како деца не носеше теткавесна поздрав за теткавесна глумицата, која што ми изгради како актер од дете. Не носе, ама секојаш ми беше, знаеш, Скопјани си се знаат меѓу себе, ти доаѓаш од Велес, малко е тешко да се пробиеш телевизија, како не, филм, серии, тоа да не премемуваме. И стравував дека ќе завршам ФДУ и ќе почнам да играм во Велешкиот театар и шо после? Знаеш, Велес има преубав театар, преубава публика, ама сме 50.000 народ, брат. 370 столчиња има во театарот, толку е. Не ми е тоа целта у животот. Целта ми е да ме запознае прво цела Македонија, па Балкан, па највише што таква амбиција имам. И стравував искрено, дома го правев муабетот. Ама нема врска, ајде, ќе биде како ќе биде. После тоа, во втора година ми се случи 5+, со Охо продукција, и беше првото нешто кое што ја ќе бидам на телевизија, ќе снимам, шо супер. 5+? 5+ е на Охо, преспав што го прават Охо продукција, да, па тоа е Петко, бе, трчај Петко. Петко ли бе, да. И влегов таму као нов лик, и тоа ми беше прво појавување на телевизија. И си реков као, ај супер, еве тргна таа работа. Па фати корони, морони, чуда, едно друго, престана тоа да се снима. Ама, и некако, пази се што се случува. Ми се пружа шанса за театар, која што не само мене, на сите млади околу нас што сме од Велес, ни се пружа шанса. Добро. Арно, ама, сваќаш у еден момент дека кога се врати во Велес, бев трета година, лето. Значи, лани летото. Стасувам во Велес и сваќам дека не е тоа место кое што ја го оставив такво, не е местото кое што спиев таму, многу е сменето, многу луѓе се сменети. На добро и на лошо? На лошо. И сватив дека ќе ми биде многу тешко да се вратам. И од кога пукна целата таа работа, не се случи проект. Мислам, се случи што се случи, ние не бевме во проектот. Седнав дома, девојка ми отиде на одмор, мајка ми и татко ми беа на одмор, а сестра ми отиде на одмор и останав јас со кучето дома, брат. А пази, 2 месеци пред тоа, инако ја пуштав музика, после ќе правим увет за тоа, за да се школувам. Престанав да пуштам, пошто знаев дека кога ќе дое ред да дипломирам, тоа мора да се скрати, пошто јас ќе бидам, веќе се треба да бидам актер. Така. Не да бидам Стефан Николовски диджејот. И го прекинав во јуни. И ова мене ми се случува 7 август, значи точно една година.
да останувам дома со кучето, со сите пари потрошени, значи ништо немам више. Пази, тој таа транзиција ми беше најтешка. Во тој момент не си ни вработен. Никаков, како вработен? Ја не сум ни во момент вработен. Како не си, не си во Белез во театарот? Не, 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 не. Не, не ќе правиме. Не, не, не сум стварно. Ти мислиш дека сум вработен? Да, не, не, не. По стори што сум вака имав чувства пошто повикуваш на представи, да, да, да. На хонорари. Сеќе правиме муве, да. Да. Сеќе правиме муве. А не вработен, да бе, и пази са, тој... Види, Веле се познат по дубари и сите прават пари, не знам како прават пари. Ти возиш кола од 20.000 евра, а не си вработен. Спонзорство е. Не знам дали ти е тоа оптичка варка за ташкуење на приходи. Сум ја купил и сум ја подпишал. Види, се јаме вице-премири кои што возат аудиња, а имаат само коли од 1000 евра. Па да бе, не, јас сум си велешанец, како апасијев си возим ефтини коли и, или спонзорство вака ако ни улете. Вие си отирате таа прича. Да, а, да. И до кај стасав се сизгуј? Дека ти бил тежок период. Да, да, да. И таа транзиција, нели, преснав да пуштам музика, минус си у джебот, немаш више приходи од никаде. И сите на одмор, јас со кучето дома и ми текнуе дека константно со тој таму човек од Прајме муабет, пошто претходно ги имав направено политичарите во кафана, тоа испука многу јако, ама нема време, пошто факултетот ме притискаше. И си викам, ја треба да го направам со политичарите како серијал, и шом се сите на одмор, а ја не сум, дај ке ги однесам на одмор у Охрид. И од тој момент доаѓа тој серијал кој што ме носи мене на... ми го отвара едноставно патот и на одмор во Охрид. Па, да бе, знам. Првиот сериал, да, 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 да. Сите ти ги првиот сериал. И тоа е тоа што пука на Инстаграм и ми го отвара патот и имаме донација. Само да кажам, да, фала за Дејан Пуновски, Паки брат мој. Фала ти на 500 денари, инаку да знаете, следен гостин е и Паки со кој што ќе направиме супер подкаст, да си ми здрав и жив. И поздрав. И тоа е тој момент, и сега што се случува? Сваќам дека после 5 години, но 2018 се запишав на ФДУ, 5 години немам играно пред велешка публика. После 5 години сваќам дека почна да ме бара телевизија, почна да ме бараат серии, а театарот ми го нема. Тотално обратно. Да те бараат, бидејќи стана актуелен, да, и популарен. Да, ето, и е. Фактички тој пат кој што стравував дека нема да дојде, си го отворив сам, а ова што мислев дека ме чека, со расширени раце, сватив дека не е истото и моментално го нема. Што не значи дека ќе го нема, на стендбај ми е моментално, ама сигурно не во наредниот период, пошто сум веќе ангажиран по телевизија, со проектот на МРТ што го работиме. И тоа ти викам, што стравував, се случи. Мајка ми пред некој време у депресија паѓа, мика, ја очекував да одам по премиери. Абе, викам, ме гледаш секој ден на телевизорот, викам, шо зборуваш ти? От тоа ми беше страв, премиерите ќе бидат, сигурно ќе бидат. За да само да кажам уште една донација ме фала, Бојан Коцев, кузен, кој е дечко, од кај не гледа моментално? Абе, тој некој... Дали може тука е? Е, па фала ти, брате, да си ми здрав и жив. Добро, ајде, сега одврзете му ги рацете, одлепете го слободно, донираше веќе. Му го земаа телефонот. Да се врати да пушта музика, вика петиција. За една работа сме многу исти и може би е тоа поради времето. Јас, например, сакав да имам телевизиска кариера, не ми дозволија, не ми дадоа шанса, па си создадов своја телевизија, така много речено. Многу поштовам. А во твојава ситуација, актери кои што и се многу подолго од тебе таму, не добиваат шанса, а во твојава ситуација, со овој пат ако продолжиш, ќе станеш реномиран актер, затоа што сепак реалноста во нашава работа и актерството, и ова ја што го правиме, дека популярност и актуелноста тебе ти носат плюс. Дефинитивно. Човек сака да те гледа ако си му интересен. Да. Така и денеска на подкастов, нормално. Ке те прашам, ева тоа гледна точка, доколку би имал шанса, би почнал да снимаш филмови или би терал театар? Мислиш сега, сега да одберам помеѓу театар и филм? Што би правил? Дали би бил актер, филмски актер или театарџија? Да. Па, со оглед на тоа што ти викам 14 години пораснав во театар, и со оглед на тоа што тоа е љубов која што не можам да ти опишам, актер кој што е заљубен во театар не може без театарот. Мене почнуваат да ме фаќаат живците, да се нервирам. Ти фала ти друга енергија. Ти фала тие 400 луѓе да ти исцицаат енергија до грам, до последно, и да си отидеш дома и да видиш кома. Значи тоа нешто колку ти фали. Тоа е една дрога која што сама се лачи.
во тебе допамин. И ти се допамин и ти се навикнуваш на тој допамин измешан со адреналин, не знам што става тоа, тоа актерските инекции таму и едноставно се навлекуваш на тоа. Затоа што филмот на пример мене е преубо да снимам. Не знаеш колку сакам да снимам. И снимам секогаш од ако е се спремно, ако е се тип-топ, од прва ги правиме секогаш. Да, браво. Да. Првата сцена што ја снимав со Игор Рангелов во 5+, ја не бев свесен колку е уствари драгоцено кога некој ќе сними од прва. Ја и Игор Рангелов снимаме од прва и они сите чукаат раци екипава. И викам што се случува, знаеш? Абе вика од прва го испукавме. Е, деде, викам, шо има тоа толку врска? Не, ниф име, знаеш, драгоцено е за тоа што штеди и време, и пари, и така ната. Илче Ристевски, фала ти на донација од 200 денари. Колку е полесно вака кој ми гостува гостин која знае кога е донација, за да престане на збори, па, за да кажа фала. Па да, бе, си го чекаме аплаузот секој. Брат, чуле, ти гостува Джаро. Ти гостува Джаро и 3 сати не застанува. Викаш, чекай да, да, чекай да ти кажам. Чекай за Звевко Чолич. Не, верувам и се надевам дека ќе има и поише филмови и се. Ја, една од мисиите мој е и тоа. Да едноставно да се снимам многу повеќе. Заљубен сум у снимање. Ама театаров, не, зато гле колку ти го околишам, не можам да ти го одговорам. Добро, да одберам едно од тие. Нека ти биде швалерка филмот, нека ти биде... Е, така. Жена ми е театарот, театарот, а секој ден го изневерувам. За да обстане жената мора шат, джагара багара. На театарот повикава, бе, ми треба... Чекай, бе, двајцата жене ти полека. Не, бе, полека, ај живели. Не, може се скрати мовето? Не, бе. Абе, не гледаат ли ново луѓе? Абе, ако не гледате, не кажувајте за ова. Би било супер. Не, таа мојата ја пратив со другарите. Чекај, мата, ја кажи за ти девојка имаш колку време заедно сте. Имам, да. Па, заедно сме да ти кажам. Е, почнуваме полека. Како е бе тоа? Сега скоро, па скоро сме, не сме кој тебе и Марта сега. Почнуваме полека. Што значи полека? 7 години. Шо бе 7 години? 7 години почнеме, полека. Заедно сте 7 години. Брат, ја 7 години ја земав. Ти шо чекаш? Или чекаш да се вработиш? Не, седи. Ти си имаш професија, ја че тука... Не, чекай. Кај мене рано е за тоа. Како ти стои бурмава, не ми се веруј. Види, дали ќе се согласиш? Ќе си бегаме вака од теми... Ајде, не, ќе си скијаме, нема проблем. Да, ќе скијам. Ама тоа не е вешки жаргон, вие у Скопје тоа си го имате така. Нема цена. Дали е реално дека за жена има биолошки часовник, а за маш финансиски часовник? За зимање. У смисла на она која ќе си каже јас сум спремна? Така е. А и ние кој ќе кажеме јас сум спремен. Шо мислиш ти на таа тема? Па брат, да. Реално, знаеш, кој жената, например, ако жената направи 1 000 000 евра на 26 години, жената вика... Е, па сега не ми треба никој. Апсолутно. Ако мажот направи на 26 години 1 000 000 евра, вика, сега ќе имам фамилија, ќе ја земам нејзи, ќе стварам. Ето е разликата. Со милион евра заебано е човек да остане приземен и да си земе една жена. не знам. Јас велам, ја имав среќа ми се посреќи да ми се решат многу ситуации и да сме заедно од деца буквално. Исто и вие, чим сте 7 да. Години и нема ништо поубаво, брат, со партнерот да си создадеш, да си успееш и да си да, изградиш. Да, пошто нема поубаво. Види, например, на таа популярност на сега веке, кај те ви кеш и играта, ме свагеш. Кој, немам пари, бе, кјути, добро, бе, сад, не, бе, глуми, малко, бе, fake it till you make it. Кеш, викам, кај да, те, бе, да. Нели? Растур. Да, лежите дома на пари. И, знаеш, ја имам една многу богат другар и правиш пред некој време испаднати и му викам, излезени, испаднати, знаеш испаднати шо е, нели? Или, да, бе, излезени. А, и му викам, абе, не ти, му викам, тешко врат на толку пари, викам, богат, да најдеш, викам некоја. И тешко им е, стварно. Значи, вика, тешко ми е. Не знаеш, вика, за шо е со тебе. Сите се, генерално, за парите. Пошто си наоѓав местенце и тоа е тоа. Да. Колку? Ова е subscribe. А, subscribe, фала! 314 дигнавме, добри сме. Добри сме. Да, откако ќе направиш паричиња, тешко е. Сакам да ти давам еден брз поклон. Убај заби имаш бели, тој другиот. Знам дека го користиш. И сакам да си ги поздравам моите браќа од Велес, кои што го донеса најубавиот производ од што го има тука, Happy Smile. Сакам ви, чекам. Појали тука. Денеска... Тука стај си ги слободно. Него направив ритуалот.
ќе мораш сега 16 минути да ми преш прашање со да и со не, јеви. Да. Иначе не ти докажав. Не мораш да го преш литералот, можеш само да им покажеш да видат дека има пенкалцен. Да би има тако пенкалце едно. Ова иначе дечки вие Happy Smell производ кој што е многу добар за белење на заби, го користите само 16 минути на ден, си ставате од течноста на пенкалото на вашите зубчиња. И тоа е тоа, како сега брато што и јас ти можеме да бидеме многу добра екипа за демонстрирање и рекламирање на производи. По принцип вака. Во моментов Стефан Николовски става убава течност од производот на Happy Smile, доколку го прави исто во секој ден само една минута, потоа користејќи го апаратчето кој што сега не ми брзо е толку како вас кој ефтов сега ќе го допре. Еве го допре. Сега ќе направи шкло. Ете го. Сега ќе го стави во уста и се што треба да прави е да се насмее. Ова да го прави 16 минути во ден и вие ќе имате одлична насмевка секој ден. Ви благодарам. Апропо муавето ќе го правиме. Значи, доначи ли ова и субскрайб? Субскрайб. Значи... Тоа една сакам да го заокружам муавето. Таа што ми го буткаше тикото која снема акумулатор, со здравје нека си се вози у спонзорскиот џип. Толку брат. Тоа е моментот. Тоа е тоа брат. Муш си, ако не забориш кој бил до тебе, која била до тебе, кога си немал за лепше. Дај да ставиме тука, да вратиме. Значи кажав без све за Happy Smile, сега ќе те прашам тоа за диджејството што ми сполна, пошто е сигурно интересен муавет имаш. Пуф. Колегиница ќе ве замолам директорица. Толку, а воа беше само да го, ако нема врска земете. Толку плати леве, толку плати. Добро, не. Ако не. Ја мислам сварно ќе ми го даеш, не знам. Не го имаш у позадина, не е проблем. Ако не гледате, можете малце го имам се сибно доле, еден ме бубрежи после темното и ми го зима. Шо е муаветот со диджејството? Верувам дека многу луѓе не го знаат ова. Па да, брат. Од колку години ме не знам, од 13. Од 13 почнав да пуштам музика. Абе, види, сите работеле нешто што кое што нели ќе ти донесе екстра кеш како хоби. Ни требаат пари на тие години 14-15 и многу од моите другари работеа како келнери и некои свираа гитарчиња по клубови за пари. И јас сватив дека имам некој осет за ритам, свирам ја гитара, ама не знам да пеам добро, викам значи отпиши тој бизнис за пеење. И сватив дека ми оди добро диджејство, да почнам да пуштам музика. Бев заљубен во електронска музика, ама пошто не планирав да станам диджеј во животот, него сакав да направам пари, почнам да пуштам турбо фолк. Знаеш како е тоа, почнеш да пушташ, ја пуштам само електронска. А не доаѓа. 50, не, 50 евра. Ајде, цеца. Реално. Јебига, сакав да направам пари, расипав неколку генерации, свесен сум за тоа, ќе правим и за тоа муавет. Зашто бе, турбо фолкот не е страшна работа? Јас обожавам турбо фолк. Зависи кој турбо фолк сега, се мешаме може. Да, окей, цеца. Не, сите ќе серат, реално, ама ќе дојам моментот да пием и да пуштам некој турбо фолк, сме делирију. Да, ја не го поштувам толку тој турбо фолк. Некночас гори Балкан, епа си, ти не бини. Тоа е, ама не, повеќе мислам за овие нови. Чекайте, бе, шо е неисправен? Пушти кадар да го видам. Ама ти ново им го правиш муавето. Ги нервирало часовникот. Ај видете сега дали е добар. Кој е часот? Твоот да не е на раката. Некоја. Не бе обој. Добар ли е лорд? Земи еден агломер и нека го намести. Еве ми сега. Е па таков е, ајде. По два сервага е, шо сакате? Готово, ајде. А шо зборуе? Турбо фолк. Турбо фолк, е па да, ама не, за овој новиот турбо фолк мене. Тој пропастува генерации. Кој нов? Дај некој пример. Аве овие нучи мочи шо мавачи ударајат, брат. Реално да правим муве. Знаеш како еволуира? Јас сум им генерализирал текстоите. Например, ние пораснавме, кај нас беше популярно Релја Попович Елитни одреди. Земи, чити им ги текстовите. Како еволуираат, брат? Значи, Релја у тоа време пее, немам поема, Љубави моја, где си до сада, ја тебе волим, ти мене волиш, ја тебе те тражим по граду и така натам. Овој како се залета? Ја тепам, ја воа и правам, тоа и правам, и шмркам од вакво, и шмркам од такво. Чекај, викам, до кај оди оваа работа, ме сваѓаш? Ја тој шок го осетив кога почнав да пуштам музика на клубче, кај шо беше од 9 до 12 и почнаа да идат 13 годишни деца. И они пред мене, с тобом доги, радили би многи, се дерат кула и викам, шо правиш ти бе, ненормален еден. Аве, оваа утре ти, леле, викам. И знам дека ги расипав, јас сум крив. 100%. Јас сум крив, брат, нема шанси. Музиката 90% влијае од понашањето на младината. Мај се стај се ти на нивно место, брат. Тебе тоа ти пали, они купија и коли и станови и пари на преја. Кој? На Нучи? Нучи, Војаш. Да, бе, свака им част. Војаш е малку по-културен.
му ги гледам интервјуа, гледам дека, например... Не, увиди, не, они у принцип, пошто ги познаваме, двајцата си имам запознаено, се многу кул дечки и културни. Да, ама им го пласираш тоа што луѓето го сакаат за жал. А-а. Разбираш? Абе, ти вечерова се... Сакаш да почнеме подкаст и да збориме за математика и за филозофија и да видиш како ќе падне гледаноста на 200 watching hours. Одма ќе падне. Разбираш? И шо ќе гледаат? И сега шо да ќе отвори некој друг шо зборува нешто поинтересно, така? Така е. Ако и тој, ама сега еве, ако тој друг почне за математика да им зборува. И тој нема оглед. Третиот, четвртиот шо ќе гледаат, бе сите ако се управат. Не бе, затоа мора да се разграничи шо е ентертејнмент, а што е програма за едуцирање. Ова да. Денеска ние не едуцираме. Не, не, не едуцираме. Не, и ќе фанат некоја аука може, ама нека фанат некоја аука од тоа колку си се трудел и колку си си напредувал. Што се смеат овие? Не знам, интересно име, добра е. Имаме публика добра. Само слушаш отом. Добри, интересни сме. До кога тераше со диджејство? До лани, не бе, кој лани, да бе. А? По менеджера пак. Што значи ова? Враќај се или две години? Не, до 22 бе. До 22. Значи лани бе, лани Арно викам. Лани летото, 2 јуни, последна журка, приватна во еден хотел, матурска. У најакото, значи ме отепаа од барање за матурските, ја тогаш сите ги одбива. Значи на 2 јуни 2022 завршувам со тоа, пошто сум веќе, да бе, гледаш, ево. Дипломиран? Значи, веќе дипломирам, да, крајот на мај дипломирам. И 2 јуни ми е последната, кај што си раскрстувам ја, сега почнуваме нешто ново и мислам нешто ново. Си се враќаме на примарната професија која што си ја сакам од секој. Што е муабетот со хонорарец во Велес? Како тоа си ти? Па не сум ни хонор, абе нема играно ја представа. Како бе? Па тоа што повикуваш ја ме представиам овој ја мана? Кај бе сум повикувал? Или повикуваш за стендап? За стендап у бистро комедија. Добре, јас сум ненормален. Е, глеса што се случи и со тој стендап. Ја стендапот го правам буквално као тој издув за да издржам да ми биде театарот на стендбај. Ти си уште немаш у Велес одиграно представа? Тоа сакав да ти кажам преска. Значи, ја 5 години немам играно пред велешка публика. Е, што е интересно, зашо некако, пошто живеам уште во Велес, кој ќе доам у Скопје, на Скопјаниве сум им ексклузива, ме сваѓаш. Као, еве си, дојде, да. И сватив во еден момент, поздрав до театар комедија, сватив до еден момент дека многу повеќе ме испочитува од моите. И тоа е, како ти кажам, во еден момент сум пресреќен горе у бекстејдж, у следниот момент ти се плаче, брат. Пошто 1400 сум бил цел живот, овој цел живот ми се дерет, пошто ја Велес премногу го сакам. И, знаеш, многу шанси имам пропуштено ради тоа што живеам во Велес. Знаеш, во Велес која излегуваш да пиеш кафето која си опивам са бајле за да ми е тука, во близкиот кафич, за да ми биде мирна душата. Да. Ако го пием во Скопје, може да сретнам некој кој што ме подзаборавил, а е, не знам, режисер, пошто централизирано е Македонија, да. Цела е у Скопје. Сите се Скопје. И ја ми се случило тоа неколку пати да дојдам повеќе денови у Скопје и сретнуваш луѓе кои што ти викаат, еј да ме бараш обавезно, Арно те видов, ми текна. И си викам, значи, ако живееш у Скопје, реално, професијава моја е тука, брат. И ќе бидам многу поуспешен. Го жртвувам тој момент само ради тоа што многу си го сакам Велес и луѓето што се таму. И останувам да живеам таму. Ама у еден момент сваќаш дека... Не дека не те сакаат, Стефан, многу има, многу чувствувам страф од кога се случи се тоа, брат. Осекаш дека луѓето, необичните луѓе, него луѓето од твојата професија. Добро, каква атмосфера тоа Велес моментално по тие што не знаат, се случи немил настан со една девојче, луѓето се у затвор, нема да отвараме толку тешки теми, се зезаме вечерва, меѓутоа влијаеше. Добро, работи се случуваат секој ден секде, брат, тоа. Семит Македонија, за да не те ставаме на тај мало те молам, брат. Океј. Каква атмосферата моментално во Велес, колку тоа влијаеше на младите? Пошто стварно, брат, не сакам да навлагам, не сум многу на таа тема информиран, нешто сум прочитал. Да, каве како и секој играч што има такви неувои ситуации, нормално е дека има и у Велес. А каква е ситуацијата, велешки ќе ти го одговорам. Тие кои што, не знам, се поблиску до тие луѓе, нели, не име окей, други е ново име Гајле. И тоа е тоа, брат, ништо не се дешава посебно. Буквално, брат, не се замараат, Велес се народ кој што ќе ти оправи 3 дена муабетот и после толку и што. Каде и не е така. Па тоа ти викам, секде е исто, брат. Место 5 поставувам дека не знам. Не бе, брат, бе. Не бе. А во какви односи си со Васил Зафирчев? А, одлично. Види, Васил Зафирчев, брат, ја
тоа ти е едно име и презиме кое што ние му стоиме мирно, како ти кажам, знаеш, Васил Зафирчев, Зоран Лютков и пред се Јордан Витанов. Ти се луѓе кои што буквално застануваме брат мирно кога ќе ги слушнеме у театар. Затоа што се дефинитивно луѓето кои што највеќе направиле и за Велешки театар и излегле надвор од него, пошто на пример Зоки е скопски глумец. Зоки работи од Драмски театар. Да. Ама газеше 8 години хонорарно во Велешки театар, пошто е велешанец, роден е во Велес, живееше во Велес, се додека не се запише на академија. И тоа се луѓе кои што не можеш ти да имаш лош однос со нив ако си актер. Едноставно ќе застанеш мирно, ќе го поздравиш и тоа е тоа. Има преголема почит, сакам да ти кажам. Да, да, да. Он е, уште ли е директор таму? Уметнички директор, да, никогаш не беше директор. Он си е уметнички директор. Треба ли да се јавуваме, да средуваме, да работиме? Не, бе. Абе, не, работата не е дека треба да се среди вработување. Ме сваѓаш? Многу, многу подлабоко е тоа. Ја не сакам да верувам во работа. Не можам да разберам како... Па еве, еве ти кажам искрено. Македонија нема кадри. А ти си млад човек и од тој град и добар си, и се гледа дека си супер и не те вработуваат. Пред да кажеш добро прашање. Кире, да ја игра пак представата со кикиритките, фала ти на донација. Со кикиритките? Не знам што е со кикиритките. Оуф, мене ми е жал што не знаеш. Ама чекай, одговори ми го прашањето. Да, до кај стаса со прашањето? Како човек како тебе кадар фали во Македонија на сите, епа, во сите сфери? Гледај се, брат, што е проблемот? Фала, Кире, здрав жив. Да, тоа е донацијата од Кире. Не е проблемот вработувањето, ја не би да се вработам, не сакам да бидам вработен. Сакам само да... Тоа што ти го кажав дека ми е целост да го направам со театарот, да го направам. Да биде место кое што секој ќе сака да отиде и ќе се тепаат за карти. Тоа можеш да го правиш хонорарно, можеш да го правиш без пари, така. Значи не е никаков проблем. Има е мал момент, сега малку ќе зачгливам, ама тоа е, морам да ти го одговорам прашање. Значи проблемот е што порано постарите актери, секогаш, нели, има хиерархија у театарот секогаш. Ама постарите актери, например, кога си биле Зоки на ФДУ, ДАЦ и тие постарата гарда, доаѓале директори на театари и режисери да гледаат испити на ФДУ за да видат кој да го земат во која представа. Затоа што фалеле глумци. Е сега, што се случува? Минат години и ти нормално, пази, они кога биле млади, нормално е ти да имаш почит спрема тој постариот и ден-денес е тоа нормално. Арно ама, почна, се отвара ЕСРА, се отвара во ТЕТО, се отвара, и многу факултети се отвараат и почнуваат да се продуцираат глумци многу. Тоа не им помага на глумците. Им одмага. Затоа што моментално има 190 невработени. И сега пази, тој што е постар, јак режисер, не знам, директор, било шо, тој е во позиција да бира и да ја користи својата позиција. Ме сваѓаш? Да. Тој јас сум од тебе, но јас сум многу голем режисер, ти си актер. Ама има уше 190, што човек би убиле да играат кај мене. И ја, брате, се понашам... Недостапно. Така, значи, ја, не недостапно, него ја поставувам кај мене топката. Па така, може да се куршиш народски кај мене. Ама не со цел да те направам човек. Пошто и порано, Милчин, стариот, знаеш што им правил, брат. Значи, со пепелјари ги мал, не сваѓаш. Ама тој сакал да ти докаже нешто, сакал да те направи актер и направил, брат, сите што ги знаеш, Игор Ангелов, Васил, сите се завршени кај Милчин. Значи, направил имиња и презимиња. А во моментов не им е тоа поентата. Во моментов поентата е да ти искористам, пошто си млад, ти се работи, ти се прди, ке работиш за без пари и ке работиш 100 пати појако од вие постариве, пошто си млад и имаш енергија, и ја ке ти искористам тебе. Е, тоа е тоа за фрканатото. Да плакеат. Да, и тоа е тоа за фрканатото. Тој момент што се менува. И сега, јас сум генерација една, која што вика, fuck you. И овие се као, како бе, fuck you. Не се нависи. Абе, ти си мал. Абе, не сум мал, јас пиев тука. Како да ви објаснам? Мислам, да, сум мал, 23 години. Само по сум мал. Ја поштувам се уште, ама не оставам да ми искористиш. Окей, фаќам патот. Фаќам патот, брат. И го фаќам патот сам. Се бориш против системот? Да. И затоа ти викам, стајан ми е на стендбај. Има актери кои што моментално многу им е криво што не играме со нив. Не сум само ја, многу млади актери има од Велес. Има 11 дипломирани актери од Велес. Млади, што не работат.
Има актери кои што премногу сакаат да играат со нас. Значи буквално сакаат да ги подмладиш, брат. Значи ти, они имаат по 34, 35 години. Замисли кој ќе му дојде млад. Уште толку ќе му се роди желба да игра. Јас имав идеја и се уште имам. Сега можеби идеите не се поделуваат јавно, ама ја немам проблем. Словно. Посакувам понатаму овој канал, бидејќи има многу вакви како тебе, како мене, луѓе кои што имале талент. Ја и ти сме имале шанса да направиме нешто да не приметат луѓе, меѓутоа има многу кои што не ги приметиле. Так. Од својот канал да направам телевизија и понатаму да се појави некој кој што ќе сака да продуцира скетч шоу. Топ. Разбираш, топ, ама топ. Тоа треба направи некој актер. Да, и јас дали ќе се појавам на свој канал правам. Така. И да не се појавувам. Да бе као ти си уредник. Повели. Да, баш телевизија. Еве ви дечки, 10 луѓе сте, каналот гледаноста е ваша. Супер. Правете си што ќе правите, јас на вас колку што можам ќе ви помогнам позадински, ако ви се наоѓам во причата супер. Тоа е не. Јас сакав тоа, затоа го внесов Зоки Фаци у причава и супер помина како нов лик, водител на каналот. Утре сакам да го направам тоа. Апропо моветов, ај ке стигне песната. Види, ау, колку пари? Сега сме богата продукција веќе. Колку пари? Со секја денот. Дарко Алексов, 20 евра ли се овие долари ли се, што ли се? Браво, Дарко! Камо сите како тебе вечерва да донираат? Луѓе, многу пари потрошив за ова студио. Морате да имате чувство дека сум женет човек. Поколе ми се трошат сите сега. Шала на страна, сакам понатаму и верувам дека ќе имам пријатели како и ти што си со таков мајндсет да ги промениме тие работи затоа што реално од еден пост почнавме да заработуваме колку цела плата. Па да. И не може веќе да бидеме во ситуација таква да работиме за некој друг да земе пари. Епа тоа сакам да ти кажам, и тој момент мене дека ти викам многу актери сакаат, ама има актери кои што чувствуваш страф. Знаеш, не те осетја како тандем, него те осетја како Иво Младово шо направи. Знаеш, чекај малце, уа, од кај излипа, шо направи. Ами брате, човек шо има, јас стално на моите колеги им го викам тоа. Брате, шом си таму примен, од 74 луѓе на приемен, 10, и ти си у тие 10, значи ти имаш нешто у тебе. Кој шо сака нека зборе. Чи имаш харизма некоја, имаш некоја фаца. Имаш некаква си дикција, имаш нешто таму, што и до прва ќе го научиш плюс. Значи, кој да фати камера и да биде малку по-креативен, брате, пука одма. Да. И са, ај ти зезај се со таа генерација. Ај ти наметни му на таа генерација, кажи му, ти ки играш, јако шо ки ти кажам. Нема да играм, абсолютно. Нема да играм. Ако не ме почитуваш, пошто сеќам не почит. Ако не ме почитуваш, не дека ја ќе те пцујам или не знам, што викам fuck you, нели тоа е. Добро де, сега си зборувам на тоа хипотетичко. Да, него наставно ќе ти речам окей. И тоа окей ќе тежи брат, пошто кога ќе се завртам овде а работам сам на себе, кај што медиумот ми е у џебот, телефонот или камера или било што. За промени треба храбри потези и да. Храбри луѓе кои што ќе издржат промената. Да, пошто јас меѓу актерите кога почнав бев инфлуенсерот. Бев палјачот, не знам. Ама многу брзо ќе се смени тоа. Павел Јованов, 250 денари. Стефан, може ли еден поздрав до Славе ХР од Велес? Поздрав до Славе ХР. Кој е Славе ХР? Поздрав до Славе ХР. Абе како да му го објаснам Славе ХР, сега имам сад време за зборување. Кој е Славе ХР, кој е курац? Ново јак лиг, брат. Джаве, како да му го објаснам? Некоја легенда од Велес? Не. Влате бе куку тебе. Влат ли е? Да. Добро. Не е толкова. Ама ќе стане легенда сигурно. Поздрав да си здрав и жив. Велеш. Тој момент инфлуенсер ќе се промени, а сега сакам веќе да чисто нака да почнеме темава која што веројатно дека ти го смени животот. Меѓутоа Бојан Коцев пет. Човек, ајде за Славе ХР уште една. Поздрав до Славе. Поздрав до Славе ХР. Вие само донирајте, вака ќе ќе поздравувам пет, до 5 евра ќе поздравуваме цела вечер, не е проблем. Ме интересира како ти дојде идејата, знаеш, да седнеш да си кажеш чекај ќе ги имитирам политичарите и воопшто си имитирал ли од мал? Да. Од каде да, знаеш да имитираш? Е па така почна целата работа, брат, на 7-8, не, помал бебе, на 5. На 5 години почнав да се уфилмувам многу, пошто гледав многу филмови и почнав да гледам филмови кои што не се добри, пошто влегував у нив, брат, ептен, онака бев Спайдермен. И сме го правеле тоа. Да, ама сме рипале по кауч. Е така, ама ја не рипам по кауч. Така да се качам по куќа. Не. Татко ми ме фана,
ме скрши од мајање. Уствари не, тоаш не ме тепаше. Не, тоа беше последната фаза. Кога ме фати дека се качувам по куќи и пошто прво ме фати дека се редам ножеви. Кажувај го поблаго да не знаеш што да не насилство. Не пратат од Хелсиншки. Да не. Добро, татко ми. Не те тепаше, да, не ме тепаше. Седе да ме гушка. Да ме бацува. Да ме гали. Татковски онака да ми рече алал да ти е да се пентериш по куќата. Така треба. Не бе, брат, ми зоври една шамарница. Како ти кажа? Абе, сидеш дома од работа, го гледаш детето, гледал бандите на Нјујорк, нареден сиот со ножови со сатери. Шо ќе му правиш, брат? Васпитна татковска ножевите у кујна и да те не те гледам. Таков вториот... си го со ножеви. Да, вториот пат ме фаќа како се качувам по куќа и ми ја прави најаката. Знаеш што најизреката која ти, леле, брат, ми го скрши филмот? Добро. Е, пази како ми го крши филмот. Ме фаќа со една рака, ме носи у дневна, ме фрла на каучот и ги взима сите цедиња и ми ги крши. Ти го скрши филмот. Крши филмот пред фаца овак. И викам, не ми се веро, и вака гледам бандите од Нјујорк, ми го крши со Леонардо Ди Каприо. А, со Джеки Чен, патот околу светот на Сојзе. Абе, се живи диво ми скрши. И сега ми вика, ќе гледаш, јашо ќе ти кажам. Имаме DVD дома. И почна ми купува македонски филмови. И ми носи дома, Викенд на мртовци го гледам, па Балкан Кан. И почна, брат, да ги имитирам македонските филмови. Кај што таму немаше ништо, немаме ние Супермен, ме разбираш. Панко не е мртов, Панко не е мртов си огледал? Да, бе, како. Она со сцена на со дркаш ли, брат? Замисли на татко ти дома да му ги имитираш тоа. Сета дома. Не, среќа со Панко ти излезен, која ја више знаев дека ова е професија, дека малку ме посвес. Седат со татко ти вако, шале, га дркаш ли? А испаен. Не, шамарнит. Почнав да емитирам Балкан Кан, почнав да го емитирам. Звезда Ангеловска емитирам многу добро, дека имав такво гласче, сега не можам да емитирам. Балкан Кан беше со за Папа Зумбула, така? Да, бе, брат, најгиот филм. Се се вртел тепих упичко. Не, ги емитирав, имаше таа сцена кога си иде Звезда дома, па Папа Зумбула кога го маа со јајца трендафил. И почнав да, знаеш, мој ве се смеја, почнав на сите фамилиарни собиранки со вујко ми, со вујна ми, со баба ми, со дела ми, да ги имитирам нив. И се собираа вака сите гости да ме гледаат мене. Добре. Имам видео, мора вујна ми да го најде видеото од таа една камера, знаеш, тие таквите вака што се држат. Тие ни вака што се отвора, знаеш, добро, знам, знам, та сивата знам. Камера. Е, значи, тука имаш крупен кадар да знаеш, пошто прилеска гледаш таму. Да. Ама тука... па не можам со три камери. Мафни тука. Ама супер ва со три камери што го направи, викаш вој дебелиов од Велеске дој, во една него собира, а е три. Значи тука. Војна ми. Убав си види плюс ја ми црвено гледаш ова телевизија. Ау, тоа ме тоа е тоа трема што прави црвеното. А значи војна ми да најде касетата или шо и да е, кај што ги имитирам Балкан Кан. А тој момент почнувам да луѓе дома да сваќаат дека не е заебанци, дека сериозно добро го правам тоа. И никош не ја притискале, демек, ти сакаш ли да го работиш ова? Не, него едноставно во еден момент сватив дека тоа што го правам ја дома за да се смеат моите, има име, е професија, луѓе работат. Знаеш, Спајдермен не оди стварно по куќата, туку, туку е сниман филм, ме сакаш. И сваќам дека да, на, во забавиште ја кажав дека ќе бидам актер. Колку години имам во забавача? 6 менеджерот види го. 6 години, вој кога да би го води животот од тоа, разбираш? Треба да имаш еден таков човек. Да, 6 години сум имал кај што на наставничката руска, поздрав до руска и кажав дека ќе бидам глумец. Доека Даце едно мое друга, мислам не беше друга, че тоа што учиш со мене, не знам кај сега. Тој беше тука Кацко, седеше до мене и го прашаа што ќе бидеш, кој прашаа, дека теорист. Теорист. Терорист сакал да биде, терорист. Не знам зошто, ама теорист рече, вајда кантер играл и сакал да пука. Ги инспирираат вака? Да, да. И како почнуваш сега, кажи ми ти со видео? Со видеата? Твојата кариера започнува, луѓето те препознаваат и пукуш од прво видео, мислам. Да, ја мислам дека второто ти го споделив одмах. Од првото е, да. Многу ми изгледаше мангупски све шо преш. А, па, идејата дојде, дајде да искористиме тоа што знам да имитирам, кого, најактуелни политичари се, инаку треба, брат, да спукаме некој спозорство, да му платиме на човекот нафта, знаеш и дека сите видеа што ги имаш гледано се кај него у кола од Велес до Неготино до бензинска до значи ти јас те спонзорство ти имаш спонзорство кола па добро кола немам бензинска некоја ова е вистински момент да кажеш на гледачите дека имаш потреба од бензин за другар ми што ме возеше за да ги смислиме видеата и ако не му платам сега да ме вози пак за да смислиме нови видеа нема да имам нови видеа реагирајте да
А така се смислени, у кола се возиме, он мисли, добро, ајде политичари, како шо? Кај го можеш да види, викам, ајде да ги носиме на места кај што не, не биле никоа, што они заедно, како, па каде, бе, кај може, ај, у кафана доат. И тоа беше актуелно, која беа Стојанче Ангелов и Апасијев на Само вистина, или како да се викаш тоа. Да. И кај што овој која му вика, јако кој шо имам пуштено такви пријави, ти толку книги немаш прочитано. Да, да. Е, и му вика, не ми предај мене право и така натаму. И тука у колата викам, добро, како може да биде, па не знам, викам, ајде, еве, Стојанче, например, да ги врзувам со нивни изреки, ме сваќаш, да, да, да бидат па нешто нивно. Да, и викам, например, еве, добро, ако не знаеме каде е точно кафаната, ако не знаеме дали е лево или десно, ќе одиме право. И ја Пасијев му ја лепи, абе, не ми предај мене право сега. И од тука иде тој момент и му викам, носи ме дома, ќе го смислам. Го смисли, абе, влакно, бе, отбади, бе, лелу, пицата. И викам, ќе го смислам, отидов дома, го смислив, ама ти викам, две видеа извадив, како одат у кафана, три. Или 4, колку беа бе, кога го бутнаа профилот, леле, ми го бутнаа на 4000 фоловерс, шака, јада, шо им сметав, не господ да знае. Па брат, не знам, но станав се носа, бајле и немав профил. И после два и го вративме. Аха. На 4000 фоловерс, ништо немав. Значи, ти викам, првото го извадив, второто, кафана и трето у кафана. Пар 3, као шо Груевски ми ја плаќа сметката. Аха. И видов дека луѓе го сакаат, ја 2000 фоловерс имав кога почнав да го правам, тоа глам пукаат по 30, по 40000. И викам, ова сакаат да го правам. Арно, ама, тука почнувам, поминуја распустот зимски и почнувам со факултетот пак. И немаш шанси, брат, пошто драмски ти е од 9 до 9, брат. И... Немаш време, немаш сила. Не само што немаш време, немаш ни снага и енергија, ти се нервираш тоа што не можеш да осмислиш таму, што ти е за часот, камо ли па плюс да осмислиш нешто. Да, да, да. И ми остана така, као тргнато недопраено, и после доаѓам летото доаѓам до 5000 фоловерс, правам едно као сите викаат фолови за 5000 фоловерс, сите ги редам и тоа ми пука, тоа, да, бе, тоа бе. Пука и викам, ај, доаѓат ли на одмор, доаѓат, ај, доаѓат на одмор и така. И тука беше моментот. Ти си има некој јавен од политичари? Не, не. Немаш да никој дојдено? Не, имам дојдено. Имам дојдено до председателот, имам дојдено. До Стево? Да. Жити се. Не бе супер, се окей се, брат, со тоа. Што со Стево? Што е причина? Стево ми вика, он ме вика, ти Груевски го имитираш. Првиот пат кога ме види. Кај се видов? Снимавме емисија со таксито, која што уште не излезена. Добре. Ајде, нема врска. Знаја, оди, нема живо. Ајде, да, е. Не, да, снимавме емисија со таксито и само се протоколи кај нив, знаеш како е, нели? И се симна, он не требаше со сопругата него снимавме, ама го прашаа што што сакаш ти да нели, да те снимаат, да, нема проблем, кул е скрос. Се симна доле и тогаш ме виде и се поздравивме, ми вика, ти го имитираш Груевски. Ама викам, сите ми имитираш. Ама вика, ја Груевски го гледам. Така што, да, окей, со тоа нема никаков проблем. А Пасијев исто знам дека ги гледа. Не ми се јавил, не ми кажал, мислам што да ми се јави, што ќе ми рече. Види, не, знаеш, да не ги ми рече, браво, дете. Не, само си гледа, си се Македонија немаме ние чувство за и за шоу бизнес и општо за шоу. Пример, да си село Америка. А мислиш дека ќе да. Те викне Джо Бајден, да. Ќе те седни и ќе направиш имитација со него и тоа му носи на него. Па да, ама има на пример Стојанче Ангелов многу сака да седнеме кафе да пиеме. Јас сакав многу. Па што чекаш? Да, треше ве седнам у подкаст ушен да направам. Да бе брат, да скрос. Ја преку Саше новинарот му се јави, му рече дечко еден дечко сака да те запознае и он му вика кој? И му кажува Стефан Николовски. И он вика, ја ги гледам видеата, сакам да го видам него. И ама не се случи некој работа и не се спојува. Јас снимам со него Карапул, Стојанче, многу да, опрече. Да, ама и Апасијев е, значи, и Апасијев, нема, да, абсолютно. Нема никаква, не знам, никаков проблем немаат со тоа. Интересно име, зашто не. Стојанче ме, да, Стојанче ме сподели кај него на Фейсбук. Да, не бе, не, легенди се луѓето. Кажи ми ти на мене вака сега. Ако се влага на тоа за да ве примат на факултет. Добро. И ете на аудиции, така. Приемен испит е тоа. Приемен испит ве гледа. Аудиција е која одиш за филм, например, се објавува кастинг. Па, добро, приемниот испит приемен гледа како аудиција. Па да, спремаш монолог, да, да. Направи да. Ту глуп сума, добро, бе, сум толку. Добро бе, да. Да, поштована публика. Аудиција. Дали може да направиме ние сега тука една аудиција? Ајде. Не знам како ќе изгледа ајде. Ова, вие ќе бидете нашите суди. Јас, ништо немаме спремено да знаете, сега ми текнуто дека збореше он, да ги имитираш сите.
А јас да ти поставам прашања, ама да не ти кажам за кого ти поставам прашање. А да сватам за кого ти да сватиш за кого. Не, тешко, ајде. И сега, као шо има фристайл рап, добро. Обично ние викаме после римата, треба да го продолжиш зборот и да направиш друга рима. Добро. Во оваа ситуација тебе треба да ти го слушам одговорот, добро. Да ти ја возам причата со прашање од некој друг. Ау, сега ти одговорот. Аха, за не контам, ама ајде. За да ги менуваш луѓе. Да, те сваќам, ајде, ајде. Кажи ми како е да се прават ногти у Париз. Ау, па како да ти кажам, скапо е. Знаеш, луѓето во Македонија мислат дека правење ногти е 300-400 денара, а таму е во евра 300-400. Што е поисплатливо, да преш ногти или да пребегаш у Будимпешта у Кепек? А сега види... Добро дечко, си се спремал, јавам дека си се спремал. Не знам сега дали е во Гепек, знаеш, може и по-друго беше, ама нема виска. Ногти е поисплатио, дефинитивно. А мојеш живот Струмица да живееш? Е, мојеш, ама... Не, идеме дали. Е, мојеш, ама не знаеш да зборуеш ако не живееш. Пошто Струмичкиот нема да го поводам, нема шанс. Не, аудицијата добро оди. Кажи ми, како е да се биде во војска? Сигурно е зезнато. Абе сега, зезнато, ако си спремен, ако се спремаш од дете, ќе кршиш цигли со глава, нема проблем да ти биде. Како да ти кажам? Боли ли многу со цигливе? Па, ако се си устане некое такво измеѓу свес, нема да боли. Види, боле да лупаш цигли со глава, толку да те прекинуваат на седница. Тоа колку ме нервира, не знаеш. Значи тоа, абе лилипутанци, значи кој ќе почна така. Абе остај го човекот, значи да се докаже, ме разбираш? Остај го да се докаже. Онди беше. За него ли беше добро? Тука беше. Не, возија. Сега. Ме прекина. А чеки се, ако го гледаш овој пред тебе, со таква фризура, значи не е шиша, не е својствено за политичар. Како ти ја да го гледаш? И плюс со време ти се вртите вреја. Таладжа фери. А, добро. Немој бати сега. Добро. Абе, како да ти кажам, Димче, знаеш, он стално вика, свака со прстот покажува, последно ме изнервира, му реков, ако уште еднаш вака ќе ти ги искршам прстите. А кој има поскапа кола сега? Овој што збореше до сега или ти? Реално да правиме му обед Димче. Димче? Димче, да. Каква кола возиш ти, Димче? Ја пријавено ми е, значи сега, каква кола возам? Возам Алфа, се знае дека возам Алфа. И сега реално таа е 3000 евра, што да кажам. Тала Џафери вика дека 1600 нема да ми дае за неа, сега вика дека ја возам поскапа кола. Не се навире, председателот, што ќе каже сега, по-добро да се влезе во Европска Унија, со тој или со тикото? Абе, со тико да ти. Со тико да се влезе. Добре, се смее народ. Да не заборавајме некој да се налут. Не, шала на страна многу добро ги имитираш. А шала на страна, сега готово, престана, така ли? А сега престана, па не може вас кој ефтов да го заборавиш, како да ти кажам. Значи почна прво во телевизијата која година, 2019 година. Не беше начитан, ти рекоа, начитај се, па врати се, така, отиде, почна да читаш, така. И си рече, едно време, јас, ај ке снимам YouTube, така, почна да снимаш YouTube. Што стана работација? Чеке, донација има некоја. Колку е шо песна? Жени убави. Колку е, бе, не гледам јао? Шо 300, бе? 300 долари, бе? Шо бе 300 долари? Чеке, бе, не видам. Не, бе, како 300? Ме дупи некој? Не ми се појави мене тука. Кај мене се? Сварно? Од кого? 300 долари. На Васко Ефтов. А? Чеке, дека стана моја да го испоштувам братот, пошто не ми појави. Кај ќе одиш, бе? 300 долари. Велесно даде 300 долари, брату, не се појави на PayPal се тие пари. Како политичари. Да продолжам со Васко Ефтов, а? Велесно да си ми здрав и жив, ако се реални пари, еве, не ми ги покажа. Ете, заборив, имав смислено, сакав да те прашам, зашто те вика глупо овој другиов? Абе не ми менјавај тема сега. После го вовлече и другата ти мандар. Му рече има пари во YouTube, дојди го заеба детето. Реално да правиме ове. Дали мандар може да ти прости? Одговори ми ти. Па не знам. Ама не, па не знам, значи одговори ми сега. Дали се мандар може да ми прости? Мана. Чекај сега, почна да снимаш за YouTube. Да. Не знаеше што да правиш. Лазаро шоу 1, Лазаро шоу 2. Ме викаше 100 пати, не ти дојдов. Кажи ми ти мене сега, дали мислиш дека твојов подкаст е успешен?
Ама не на се мислиш, сега кажи ми дали е успешен. Ако дојдеш ти ќе биде да. Ама кој јас ако дојдам, како да дојдам? Јас кога воопшто не знаеш што да ме прашаш кога ќе дојдам, тоа е проблемот со вашата генерација, што не знаете која година си 1999, која година? 7. 2007 година си роден. Уште помал си. Шалава страна, брат. Шалава страна, ове. Што шо? Бра, а, ама не можам, бе. Ама бра. Не можам, не ми е вежбан. Ама најако многу се смеев, сакам да оставам видео тоа малерот. Кога ти направи, брат, леле, колко беше, јак тука седи вака, и ти му викаш, многу пари сте правиле од реклами, и он ти вика, на времето реклама кошташе 25.000 евра. И ти му викаш, пуф. Абе не мој пуф, како ти влезе, брат? Абе не знаеш кога се смеја, не можам да го имитирам, а сакав да го ставам. Па не беше лош воопшто. Не, ја не сум. Ама ти го стави и Зочко. Зочко го стави, да. Го стави со... За 250 дена. Дечко гъз да си и пикнеш. Кеш, срцка. Дарко Алексов, 9 долари. Фала ти од срце да си ми... Да си ми здрав и жив. Може Айкос да... Не, можем и Айкос. Слободно бе, слободно. Може Айкос, да бе. Немаме проблем, ке си платат реклама, кој ќе... А, ти пушиш, кој ќе видат. Ја уште еднаш да кажам, фала за 300 долари. Да, стварно фала, не знам кој е тоа. Апсолутно, до сега најголема донација, иако не ја покажа, не знам зашто, предпоставам дека е таа донација на PayPal. Па, верно. Што ти се промени, ме интересира во аспект на соработки, откако веќе го работиш ова. Еве, убаво е сега бидејќи сме на таа позиција, за нашава работа се уште се прави муабет дека не е исплатлива, дека нема пари, да. Дека не функционира, земи уште работи леп. Машка работа фатине. Кој правец ме интересира од професионалност веќе и тија доживуваш? Има ли пари? А дали има пари е прашањето. не е тоа прашање да се шалам, туку некаква твое гледиште ме интересира сега на сева што го гледаш. На пример, мене ми е да речам полесно, од проста причина што, например, ти си јутубер и ти мораш да заработуваш од реклами. Ја затоа, например, многу луѓе се лутат која имаш премногу реклами, ама од ден момент сваѓам дека, брату, тоа е тоа од кое што ти заработуваш. И крај приче. Јас, например, немам потреба од толку соработки на Инстаграм, од толку реклами, ради тоа што, во меѓувреме снимам, така. Значи, примарната професија, кога Инстаграмот ќе ѝ помогне со популярност, може да донесе добар кеш за да се живее. Значи, за да се застане на нозе, да почнеш да тргнеш да градиш едноставно. Така што, соработките мене ми се буквално плюс. Значи, не... Затоа и не сум, нема многу соработки. Реално, на прсти се бројат. Соработки за кои што јас сум снимал реклами што ќе ги ставам кај мене на Инстаграм. Да, јас од првиот момент бев во ситуација да морам да... Да, мислам, ја и денеска примарниот инком е тој. Меѓутоа се добро е што луѓе овеќе сватија, еви со во живо и поддршката од самите луѓе преку донации и монетизација, дека иде секако што треба. Види, искрено за тебе сакам да ти кажам еден момент, нема више сокче, да. Значи, сач поише тоа. Еден момент, например, што многу сум среќен што моментално ти си буквално пронајден во тоа што сакаш да правиш сега од тука натаму. И тоа што ми го кажа со твојата цел за твојот канал е нешто кое што треба да го, значи да работиш инстант на него, одма да почнеш да работиш. А претходно тие моменти на YouTube, Лазаров шоу се гледаше дека луташ, искрено. Јас сме го правеле со него мојбетот, а пошто се гледа дека има, се потруди. Тоа, знаеш, многу пати сам си кажуваш, ја земав да читам, земав да се образувам, да се изразувам подобро. И тоа е за почит. И буквално се гледаше дека, супер, имавте стварно јаки видеа, имавте, ама, знаеш, се гледаше дека ти, знаеш, драми со бака прас. Не, немаше потреба од тоа, никаква, ме сваѓаш. А ти не ми изгледаш за лик кој што ќе се глупира на видеа. Таа, не знам, здраво, како сте вие, ајде, лайкнете, субскрајбнете, не. Многу луѓе ми го има тоа, кажано, меѓутоа, знаеш па... Сега си у моментот кај што си буквално... Да, патот и правецот е тој, меѓутоа, знаеш како, друга беше публиката, други беше очекувањата, и ако се сеќаваш, пред 3 години јас почнав, тогаш беше ритко актуелен. Во тој момент, за жал, поминуваа повеќе глупости. Да, ма знам. Е, сега јас во тој момент бев во ситуација да наоѓам средина, разбираш, ти мораш да се глупираш. Јас глава би се колу моментов,
глава ставам на маса дека 3 сати подкаст пред 3 години немаше се не гледа никој. Не, не, ме разбираш, веќе својството и поентата на социјалните мрежи луѓето почнаа да ја сфаќаат сега и такви глупости какви што ги правиш, на пример Ритко, пак ќе го спомнам, се не е битно, не ми е да плукам по Ритко, ни еден случај не ме сфаќате така, веќе се осудуваат заради случката у Србија. Да, да. Веќе сватија во зарасните Богу, дека ние имаме одговорност, имаме влијателност и таа одговорност треба да ја нели практикуваме кон помладата публика која што не гледа. Е, са ја секојаш кажам на тоа дека ние сепак не сме програма за едуцирање и дека некојаш ќе има глупости. Ама ако нема врска за тоа YouTube, брат, и нешто се смени, работите, брат, пошто почнаа луѓето да сваќаат дека тука е фактички сега телевизијата. Односно, ти имаш спектар на различни јутубери, различни видеа, кај што ти ќе си одбереш што сакаш денеска да гледаш. И тоа е тоа. И, и у телевизија се свесни дека таму опаѓа гледаност. Што е, нели, се па што е така. Прво, еве доаѓаш кај мене. Имаш целосна слобода на говор. Да. Убава тема е ова, можеме да разговараме околу телевизија. Да. Имаш целосна слобода на говор. Јас во ниту еден момент не ти кажав пази во живо сме, немој да кажеш тоа. Да, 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 да. Ја и на своја сметка да изгубам, ама тоа е поентата на нас. Па ти нас... Изгубив. Да. Ама брат, тоа е поентата, ние сме луѓе од крв и месо. Да. Ние тука јас сакам да не гледаат такви какви што сме, јас и ти. Нема што да фейкаме јас и ти. Луѓето ќе насакаат. Нема бе брат, ти зборувам велешки, зошто се да се трудам да ти. Зошто да не? На телевизија која бев последно на интервју бев, меѓутоа затоа што ти имаат скратено дел на телевизија? Не. Е мене секој интервју ми кратат. Секој интервју. Зошто? Затоа што сум искрен и реален како што сум тука. Конкретно во канал 5. Срам да ти е. Живи Господ. Не сум го сакал тој барал. Во канал 5 конкретно имаше интервју, сега ти го поставуваат прашањето. Ти бараат мислење. Што мислиш ти за јутубот и телевизиите, што денеска е подобро? Ја им кажам дека телевизиите се катастрофа од аспект на забавна програма, што и факт е. Добро. Не зна да работат, тоа го кратат. Бидете мангупи, пуштете го и дајте да седнеме да го решиме тој проблем. Денеска еве ми кажа: "Брат, ја не те доживам кој јутубер." Тоа го правиш и сега треба се навредам. Не, не, ја знам дека супер е што го кажа. Да, да, ја знам дека си човек кој што цени, кој ќе ти каже некој так, прашај што ти го кажа. Инаку. Абсолютно. Јас искрено сум радосен кога некој ќе ми каже не си кој што треба овака, ме сваѓаш. Ама да има цврст став и факт, со што тоа не е. Не плукање, туку конструктивна критика. Значи да ми каже, пази, ти ако трошиш енергија на ова, ова и ова, ова, ти можеш за тоа време да правиш тоа, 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 и јас да речам, чекај прво, бегај таму, после си речам, ау да. Е сега работата е што пред 3 години пак ќе кажам. Имаше друга возрастна граница на луѓе што беа креатори во Македонија. И ова сега ја ти што го правиме е зрелост. Можеме да разговараме и да ти кажам, брат, искрено не ми се свиѓа тој да не се налутиш. Да, бе, јасно. Пред 3-4 години кој ќе си кажал било што, некој се лутел. И затоа сцената на YouTube пропадна. Ама не, па, не тој види се. Ама тоа е детски работи. Да, јас сум научен, пази, поготово ние глумците. Лорд, да е здрав и жив. Шо? Еден од тие деца, па снимаше он. А знам дека снимаше Лорд, ама што се лутеше? Они си спокара за тоа? А, да, добро, знам таму. Ти што се смееш, бе, таму? Еј, Бојане тука. А знае тоа. Бојане тука. Ги седнеме некад Бојан и Лорд на маса да збориме за ЈТМКД. Ајде бе, седни. Сјеламе, дојди шо. Немаме микрофон. Немаме микрофон. Сакаш да седнеш? Не. Седнеш друг па дај. Ако бе нема врска. Да бе брат, значи види тоа се дечји болести што треба се поминат, тоа што почна YouTube сцената во Македонија брат. Реално ја правиме ова така. Значи мора тоа да се помине. Немало кој да им каже. Разбира. Кој ќе им каже? Стариот јутубер што седнал 70 години. На времето ние кога снимавме, кај сте снимале? Тоа е. Ти си имал школа, брат, драмски. Да, си да, се спремил. Да, да, јас реално бев у телевизија претходно, имаше некој да ме советува да ми каже, па дури лата с моментот што цела држава ми е ба мајката, да си спремен дека на сите ќе ви дојде тоа. Да, и твојот ден можеби не така. Ама ќе дојде моментот кај што ќе имаш проблем и дека во тие моменти ти треба да бидеш мангуп. Да. Нема тука откажување. Па се разбира брат, тебе ти се деси нешто кое е реално. Мене ми беше смешно брат, тоа се одошо не го направи. Не се спите мало. Добро, не, мене ми беше смешно за таа фама што се крена брат околу таа. Види, јас верувам нека тоа кога кад тат ќе кажам ќе излезе све на виделина, здрави живи. Како бе сега, нема врска што иде. Убаво е и сакам кога луѓето имаат мислење, меѓутоа мислење искрирано од информираност, да, да се информира да, човек, а не да креира од прочитал или рекла казало сега. Од бербер муве. Да. Кажи ми за твојот проект што го терате на телевизија,
како такси, како карпул, да, како такси. Не, не е карпул, не е карпул. Возење во комбе. Во комбе, да. Нема музика, не е карпул. Нема. Да. Тебе такси е стварно еден концепт кој што гледа како се ми се врза со такси. Нек на баш мама на тоа ми реди. Во Охрид такси возев со ова и тоа е сам си ја дав таа идеја. Там такси возев во Охрид, тебе такси на телевизија. Интересен проект, брат. Концептот му е информативно играна серија, кај што има делови, баш што викаме, ние не сме са едукативни, така. А во е направено да биде и смешно, и интересно, а измеѓу да има работи кои што ќе те едуцираат, за кои што ќе се информираш. Има луѓе кои што јас ги сретна во текот на снимањето, не знам, кои што направиле ненормални ствари, брат, од Македонија, не сум ги знаел. Ме сваќаш, да. Не знам, биле награди земали или не знам што физичари за се, буквално отворена е, отворени се темите. Не се работи само за јавни личности, него се работи за не знам научници кои што немаме појма дека постојат да се македонци, брат, ги ценат у светот, ме сваќаш. И тој информативен дел е прилози за такви луѓе, а еден дел од 15 минути разговор со гостин во комбето кој што го води Ана, водителката. И се останато сме ја имате Стрезе, кој што сме као креатори на целата работа и што се и ние го играме делот што се случува позади камерите. И тоа е тоа смешното кое. Скетчови, да, фактично. Да, скетчови, да, буквално. И ќе терат до декември, сега сме на пауза пошто нели одмори. 30 епизоди е проектот. Снимени се веќе? Не, сакаме да бидеме актуелни и затоа се снима, најпаметно, да. Најпаметно. И 10 се снимени ми се чини или 15, да, 10, немам поем. Од септември продолжуваме со снимање. На МРТ се емитува сабота секое во 9 са бајле, репризата е во вторник во 6 поручек. Стварно јас кликнавме со Стрезо на прва, како да се знаеме целиот живот. Стрезо ми е колега што е постар од Охрид, 40 години мислам дека има. Кој што е врвен актер и е многу јак театарџија. Тоа е многу јако, а театарџијата нема проблем да игра многу јако пред камера. Да? Да. Значи, тој што е филмски актер, му е тешко да игра во театар. Театарџијата, ако ќе застане пред камера, само да се собере, пошто театарот е голема игра, само да се собере во кадар и игра маестрал. Да, тој момент ја го имам приметен у себе, кога треба да излезам пред публика, да. Е друг филмот, камера да упалим и успијам и ќе станам и ќе ги... Мене многу ми беше тешко за камера, брат, ја не знаев, ја дете у театар пораснат. Одиме на ФДУ и за жал немавме услови да учиме, имаме предмет игра пред камера, немаме камера, брат. Ти текнуе. И пошто катедрите нешто се скарале меѓу себе, дечки теоретски ќе го учиме предметот. Како бе теоретски ќе го? Па ајде ќе си снимате вежби вие дома со телефон, па ќе донесете да ги гледаме. И ја труп пред камера, брат, врска немам. Значи, на кое ниво е ФДУ реално? Сега? Мислам општо. Сега си завршил ти. Да, брат. Има професори кои што карат сега кажеш. Не, не, зошто ми скарат. Има професори кои што се врвни. Значи, мојата професорка Зоја на пример е врвна професорка, која што има поминато и руска школа и се живо и дио и го сматра театарот као нешто за кое што се гине. И она ме научи дека ти у ова си као UFC файтер, брат. Значи, нема ти тука сега ја температура имам. 47 температура е мушки теде. Мора тераш. Да бе, 47 имам. Е добро де. Значи на проба не можеш да отидеш само ако си умрен. Како ти кажа? Значи ако и се јавиш, значи дека си жив. Тука и дека си. Мора да доеш. Да, не е толку строга, ама си го има тој руски не, авторитет. Не, ама е. А да, си го има тој руски авторитет. И на пример Кери, Кренар Енерзати, многу ја сакам. Значи многу голем поздрав до професорката Кери, многу ја сакам. Една од најдобрите професорки на факултетот за драмски уметности. Она предава сценски движења и танци. Погледни ме мене како изгледам за сценски движења и танци, секе ти стане јасно. Си научил. Таа е жената која што во најголемите мои проблеми во прва година, сети, почувствува што се случува со мене, ме седна и ми кажа дека прво имаш толку многу јака енергија, освен работи што сме ги разговарале, и мораш да ја канализираш. Не смееш да дозволиш таа енергија да е буквално да е на секој час тука. Затоа што многу од колегите ќе се налутат за тоа, не знаеме зошто, многу од професорите ќе ја викаат недисциплина. Ќе те бркаат од час. И ме тераше да ја научам да ја канализирам за сцена. Што јас сфатив дека
И кога јас сум во друштво со нови 5-6 луѓе кои што сакаат да се во центар на внимание, имаат проблем со мене. Помислуваат дека сум многу дигнат, многу накурчен. И се доека не сватат дека не ме запознаат и сватат дека не, тоа не е така, него едноставно ја имам енергија да дојдам и да зборувам одма и сите да ме слушаат мене се, што мене ми се десило. Нема врска, актер кога ти раскажува да, мачка да, го бркала, да. Он ти вика тигар ме бркаше ме, свагеш. Да, драмата си. Да, драмата. Драматургија. И тој момент, знаеш, на луѓето им прајда, кога не те знаат, твој е накручен, овој е многу дигнат, знаеш. Тоа не е така. Е, што се случи, кога излегов да правам стендап пред 3000 луѓе, секој доби по 0,000 грам енергија од мене и почнаа да ме гледаат као тоа што стварно јас сум. Не сваѓаш, кој ќе ја разлиеш таа енергија на 3000 луѓе. Да, да. Не име многу. Ако сме 5 души во просторија, многу ќе им дојде. А ако се 3000 луѓе, не име многу. Тоа е тоа што она сакаше да ме научи, што она свати. Имате предмет фактички за такво нешто? Да сватиш не. Како се... А не е предмет. Тоа е затоа многу ја сакам. Пошто не е предмет. Она требаше да ме научи како да стојам на сцена, како да играм танци, да ме научи балет, што е составен дел нели на оваа професија и толку. Немаше она потреба да седне да ми својствено сама да. Само иницијатива. Она немаше потреба да браво. Седне да ми каже Стефан, ти не си тоа што луѓето го гледаат. Знам дека не си таков кој што те опишуваат, него едноставно не знаеш да канализираш твојата енергија. Научи ли? Многу, брат. Многу. Ама научи, знаеш како? ФДУ е факултет што го учиш отпосле. Не, Зоја кој ќе ми кажала нешто во втора година, ја ја кажа, ама грешка, ме сваѓаш. И сите студенти се така. Ама, да бе, така треба. И после тоа, една година си дипломиран, у една година ти се дешаваат 390 работи што ќе те натераат да сватиш дека управо било. Така, така. И си кажеш, чекај, стварно е то така, знаеш. Ке те прашам за факултет тема, само сакам да го поздравам Таско, брат ми се јави у коментари, рече да те прашам за диджејство, ама веќе ја направивме темата за тоа. Па ја, оното му се знае. Дали го пушташе ти Таско? Кај? Да, ба ја на Таско ми имам пуштано музика, само не знам пуштано. Дали памти. Да бе, он дојде да настапува во кафичка и шо ја бев вармап. И ми ги дае песните, абе, имам чат кај што ми ги има песните пратено. Да. Он не ни знае, не ни памти, брат. Ми ги прати цела Таско, папка. Дали памтиш, пиши во коментари. Ми прати цела папка, песни негови, кои што јас треба му ги пуштам. Ја му бев диджеј него фактички. Он пееше, јас му ги пуштав песните. Ти правеше муабет? Да бе, Таско беше многу кул позади. Не прави муабет. Не, Таско беше позади. Еве го бе, еве го списокот, гледај. Не се шалам. Гледај. Таско дојде позади и си пушти Тупак, седевме се, зафркававме. Да, стандард влага со Дукати, знам. Стандард. Она возико Дукати. Та ли е прва, не знам? Да. Даве Дукати, мојот Марадона шампион. Не. Значи, правим ове Таско. Таско, јавно кажам, албумот што побрзо и да те видиме спроти мене на подкаст, добар да направиме. Дојди сега. И со среќа, па не, он ми пиша да дојде. Ама да. јас со него направив муабет и многу ми се свиѓа што има и многу созрено и он и јас и сме свесни дека треба да го направиме подкастот во вистинско време, знаеш? Да. И реално, албумот кој што го спрема е многу добар, едве чекам да му излезе и еве џабе хита Таско е најприземено цела естрада. Супер е Таско и да ти е здрави живо синчето. Да, стварно не знаеш дека да, нека се роди син, мислам јавно е све, не кажав нешто што не треба. Така да мислам неки тоа малце го созре и супер и многу се радвам за него. Се што чекаме да извади албум и да дојде да. Може ли еден поклон да ти дам сега? Пак ли? Ајде. Па како не? Јас имам спонзори. Види, од Крусел. Во Крусел има се и се што. Вие тоа го знаете сто пати до сега кажав. Му даваме на многу интересна работа, бидејќи стомачето му е по-големо од тоа што треба. Значи, овде ти даваме се. Вага! Зими ова, ако сакаш. Не знам дали има батерии. Ај ви дали има батерии. Чекай дали има батерии. Ај ви дали има батерии. Сега ќе бидам после. Ако искинам нешто, не е страшно. Не е страшно. Леле, вага, знаеш колку ми треба вага, брат? Брат, еве ти, увидат Крусел те гледале, ми се јави... Боби се вика Гунгш, ке го поздравам Гунгшот. Кога те виде, вика, дај му една вага да си избе. Кој ти е гостин, овој дебелио? Дај му една вага да свати нешто в животот. Уна, искра, бе, моја добро, бе. Квалитетна вага, брат, остети се. Знаеш шо правев која вежба, бе? Станувам са бајле, мочам и трчам до вујче, док е вујче горе да се... Да скршиш, бе, брат. Але... До колку мери? Држи тоа. Да не рече to be continued. Не знам дали ќе може. Чекай, стој.
Види ја што е брат. Боби требало две за мене. Едно немното ногу. Види ја што е цуц. Не, ногу е добра бе. Ама нема батерии, неам. Не, бе, какво е сакав да пробам. Еј. Има бе. Има или нема? Има бе, што е? Како се пали? Чекај, прво баштарија ти да се испали. Како се пали батеријата? Дај батеријата ти. Дај батеријата. Ај застани, застани, што се плашиш? Неќе. Што неќе? Шо пишуе маршрутерата? Каушен, слипери, вен. Юнит, не знам како се пали. Ништо брат, раскости, а после види упадството. Ај, ај, тука ќе видат лорд одма. Ајде дека видат они да си направиме муабет ние. Те сака ли девојка ти вака дебела, брат? Тоа е небитно. Да бе брат, а не, нек на се спукавме. Нек на се спукавме. Не бе, нек на се спукавме. Нек на се спукавме и ми рече дебел си. Не, она цело време ми вика дека сум дебел. Не знаеш што ми прави. Фака ме гледа и ми вика, торове, како работи? Како бе глумец вака ми вика. Еве, ај. Дај, баш Дарија ти прво е. Еј, чекај, можеш ли? Ајде си погодуваме. Ајде си погодуваме. Ајде. Ај, пишете у коментар колку мислите дека сум ја, колку мислите дека сте. Еден мини скетч. Ајде. Тино и Атанас во еден има како продаваат едниот раскажуваш. Ти ќе имам тој. Ајде ли ти си актерот? Добро и сега што да го продаваме? Да продаеш од Крусел искра. Ама они, ама убава, како се вика? Како се вика? Шо вага? Вага бе брат, што ти е? Океј, ајде идеме. Шо пиеш ти бе? Како се вика? Сега ја да зборувам да го продавам продуктот. Треба го продаеш. Јас ке дам позитива. Ама дај бе ко некој, ако кој да зборувам сега? Или сакаш ко некој велешанец да зборувам? А? Можеш да минуваш. Сакаш ко некој велешанец накурчен? Оди понатаму, молце. Хајде да одам бе. Тука, еве си. Ео. Келе, како ми сме кај мамо е камерата, ја в мониторот си гледам. Добро, ајде сега, купете во продукто са, шо ја работаа сега. Ти ја скршам од лати и го мавнам сега, не ме нервираш, шо ме гледаш така сега? Гледаш, до која ќе седи тука кореници и го искина, шо ме гледаш сега така? Земи, ајде, колку пари е бе? 5 динари. Дај му за 2,5 бе. Земи е за 2,5 бе, ја ти акнам од камерата од глас. Шо ме гледаш така? Земи го купи го ајде сега. Шо како бе, па ти ке ти акнам и тебе доста? Шо? Абе, ајде земи ја са не ме нервири. 2,5 динара ти ја дам. Ајде, шо ја са работа? Колку ја ти ја спуштам сега? 5 динара е 50% попуст има. Шо ја работа сега? Ја продава фри бе. Абе, ај каква пасиев? Тој поише продава. Тој поише продава. Абе, шо да ви кажам, значи, воа е нешто што ти треба дома, реално правиме муавет. Се стануеш од сабајле, мочаш и се мериш, друго шо правиш? Реално. Реално, шо кафе да не пиеш од сабајле? Се надеваш и се мериш. Стануеш и се мериш, така. Значи, реално ова ви треба за дома, значи оди до 150 кила, така шо... Ке те стигне? Немаш 150. Не бе, кај 150, па типа... Хајде да го мериш одба! Чекай, да го мериш! Ај ти шо мислиш колку имам? Чекай да станам да ме видиш. Ајде сите у коментар пишете колку има тој што ќе погоди добива од мене лайк. Колку има дебелиот? Многу ќе добие. Тој што ќе погоди? Ќе погодиш ли? Го возам крукче со кораза. Значи најквалитетната од Искра во Крусел. Хајде. Јас велам, ја викам 100 и чекај колку си висок? 108. Како би исти викука си? Денес над Македонија. А си ти смереш на ма. Фарма! Ке ја тетовирам и јас! Ке пише ма! Јас викам 106 кила. Работи ли? 106? 106. Чекай брат, како се пушта ово? Ај, ја. Не гледај. Не гледај, ако шо пишува да му купим. Е, сега сум облечен. Чекай бе, ово друго пише, ба не се кнеја ки лажа ова. Шо е ово? Ти даш дека се некој други од тие. Стисни за тоа, Јуни, даме на кул бил. 132, не ме зеја, бај нозете ми си секоја, улог ми си. Не знам, не е тоа, значи... Јуни, на тоа назад. Е, таму, е таму. Ама не, ова е на лоба. КГС, е па тоа тика му КГС тај го. Па како се става? Крагујевац, улог, КГ. Еве го, еве го, еве го. КГ. За 3 за позор, 4 за сад. Ама облечен су. Лилјава сум Леле. Тучи! Стотка равно! Лилјава сум Тучи! Стотка равно, лорд, брзо камерата, брзо, лорд! 7 ме, не е равно. Се гледа ли? 100.7! Ете, готово, отиде. Маш испод 100 кила не е маш. Еве ти, брат, честито, нека ти е да се благодари мериш... Благодари ме многу. ...да симнеш до 90-ка. До поише ке ја симнам сега от која ми призна женска ми дека сум дебел. Ке ја спуштам докај најубава килажа ми е 75, брат. Еве, викаат многу се глупирате, дај приберете се. Ај, стварно, ај се смириме малце, ај. Добро, господине Стефана, се смириме малце. Што мислите вие за машко-женски односи, кој треба да биде по-доминантен у врска? У врска?
Шо е тоа доминантен за кревет, за шо ме прашуваш? Треба да бидем озбилни. Е, па озбилно те прашувам. Доминантен шо значи? Не, бе, шала на страна, како гледаш на тоа? А, ако ти ни прашање... Бланшо ме јади, другар, Бланшо, знаеш? Кој ти излажа да се изфрбаш? Двајца другари, бе. Ако ја остаеш поише, ке падне гледаност. Ако за тоа капче си стај... Ја еднаш ка се заебав. Знам. И се вратив. Памтам, ама не, ќе се вратам ја, ќе се вратам ја. Ќе и шишам бе, е, расте коса е па ти. Нема логика. Како според тебе една врска би требала да функционира, ме интересира, какви ставови имаш на тие теми? Баш машко-женски односи за една успешна... Мандар вика се, гасам вие телете. Поздрав Чичо, аз ми здрав Поздрав, и жив. Мандар. Извини што ти влегавме у термини овој пат, ама така се погоди. И он има. Ама да не си терал недел нешто си прави. Според тебе, за една успешна врска во денешно време, како е, како би требало да функционира? Абе, да се разбирате, брат, ново е битно. Не гледам ја ни кој е по-доминантен, тоа нема врска, брат. Например, имало моменти кај шо, како ти кажам, мислам, а, знаеш, ние го имаме тој од деца, од мали машките, го имаме тој кај нас, балканскиот, дека ти треба да праиш пари, ти си столбот, шо е до некаде окей. Ти си столбот на фамилијата, ти си тој кој шо треба да праиш пари, да издржава жена ти и така натаму. Предходниот одмор ми го плати женска ми. Не сеќаш, значи да. Нема ништо страшно тоа. Нема ништо страшно тоа и реално тоа види. За почет. Како? И тоа за почет. Па да, значи се уби од работа пошто сакаше да оди мен одмор, онака што сакаше. Мајка и татко и не знае дека она го плати, а сега изедов говно. Гледаш дека не можеме озбилни да бидеме, аве. Ајде. Кај бевте? Во Тунис. Во Тунис? Да. И брате, едноставно се случуваат бе крахови у животот кај што најубаво е да се надополнувате, брат. Значи нема, она има са незин бизнис кој што го прави. Ја почнувам сериозно со мојот бизнис и у момент кога ќе сака и у момент кога ќе бидам јас спремен, одма ќе помогнам, пошто знам дека еден ден тоа на двајцата ми носи пари, брат. Како го прифаќа се овој новиот момент ке тебе што веќе луѓето те препознаваат, ти се дешава ситуација со као ја вараш, као... А, не бе, брат. Абе, кој толку се замара со мене што збореш, кај ја вара? Не, да слушам муабети и такви работи. А, бе, тоа повише се случуваше диджеј кој бев. Сварно? Во озбилно у Велес, да. Еј, брате. Ама сега не, брат. Сега, шо, бе, кој прави муавет за мене, шо ти? Да слушате муавет, дека сум ја варал. Не, е баш еден момент... Кога си го научил да од политичари, бе, дипломатски да одговараш? Не, бе, стварно. Бе, не се случил. За кого, бе, ај, со кого? Не знам. Мислиш од Велес, демек, со... Дека... Обшто, бе, обшто, вага. Мене, конкретно, ке ти кажам ситуација, јас се шетам со Нејзе, лани во Охрид, добра? И пишуваат порака, нека ти кажа Стефан, вчера на Либеро, со која беше на кој конопој? А на Либеро, тур менаджер. Нема жени конопој. Не, име е Томски. Томски го знае. Да. Поздрав. А ја брат таа вечер, претходната пепел се направив. Ми таа вечер линова спијам, баш се посеќам, се погоди. Добро. Така ли викам, чекај, се има зона на Томски. А ова ме гледам, сега нормално брат, ти е пријатно сега да почнеш ти, прашаа девојка ти вчера со тој праеше тоа. Да бе. И викам немогуче. И звонам ја на Томски. Викам брато мој, што праеш? Како си пројдовме завчера на Либеро партали? А Марта до мене слуша. Да. И овој не беше ти на Либеро. Сфаќаш? Дали да, ти се шала? Да, да, не, не бе. Не бе брат. Абе зошто бе? Не знам бе брат. Стварно не ми се дешава. Не, мислам оно ако не ми кажала евентуално да ѝ пишам некој порака така. Значи немате од тој аспект никакви проблеми. Не бе брат, тоа е толку лоуки што ја не се дешава. Кросе лоуки, ама се дешава. Знам, ама нема бе. Кој е веќе оди со Марија Шерифович? Вамбрачно дете на муџа јутуберот и Марија Шерифович. Кој бе брат? Една се земала пред цел години толку. Реално преку. Дај за стендап кариера во малце да направиме муабет, не направив мич. Да бе. Е па у среда сме у Бистро комедија. Тука. Да. Со Атанас и Сотино од 9. Што кажуваш распродајано пред две недели? Ако ја му рекам, една што му кажа, што ќе испкепцуе? Што рекламирате вие таму цело време? Што пенис рекламирате кога? Што кој пенис рекламирате кога распродавате? Не, што на страна брат, рекламирате деш во три пати така, таман да отидам распродавам. Да бе. Па не рекламирај да ме. Не рекламирај да ви општам со мајка ти. Не доаѓам воопшто. Излезе првпат со на сцена голема да не промашам се. Ајде да видам велики помош. На Питијада во Велес. Да, да. Аплоз. Свака чат. Чичо. Аплоз. На студио мислам дека овој момент. И по една пита ќе ти дам. Жими Господ, ова беше. Првпат стендап,
види, знаеш што? За моментов ќе си земам од сач. Многу од луѓето ми имаат викано, абе ти треба тоа да го правиш, ти треба тоа да го правиш, треба почнеш, треба почнеш. Ама знаеш што, стендапот вака ако сум ти интересен као другари, као нив што сум те продавам пувки, стендапот не е тоа. Значи тебе може да те залаже, аха, јас сум интересен од друштво и ја ќе правам стендап. Не, стендап е дисциплина една која што е буквално, значи гранка на актерството, која што е мртва сериозна, брат. Значи ти, ја за тоа не сум почнат редовно да правам стендап. Ја правам опенинг акт со Атанас и Тино, кој што ми трае 20-30 минути. Сериозно да земам саат, саат и пол стендап, уште не сум спремен, искрено ти кажам. Се осекам неспремен за такво нешто. А затоа што многу од ствари, никогаш не лежам многу, тоа ја што и да кажам смешен сум, не постои тоа кај мене. Ја секогаш мислам дека сум многу лош. И по 15 пати ги препрашувам, како помина, како помина, абе добар беш, сигурно ли, не знам, ме сваќаш. Ми се случи, брат, на Питијадата, прв пат стендап, многу голема грешка од мене, пошто првиот стендап во животот го направив пред 3.500 луѓе, на отворено, пошто друго е која се на затворено, на отворено е гласот бега сегде, и се нахепав толку многу, пошто нормално тоа е една трема која што не се споредуе со ниједна друга. Театарот е сосема друга трема. Затоа што у театар, брат, имаш лик, имаш задача, имаш текст, имаш тоа што треба да го тераш. И тука имаш ти задача и текст, и пишан материјал и така натаму. Ама немаш лик. Добро, може би, тој некој стендап комичар Стефан е лик, не е Стефан Николовски вистинскиот. Ама, пак, во театар 50% го осекам фидбекот на публиката. Затоа што сум во ликот. Во стендапот го осекам 100%, брат. И вака, бе, вака си застанат и викаш, мајте, буквално. Ако нешто не помине, абе, не знаеш што ти се деша во душата. Значи, не, одма сакаш следно, одма брзаш, брзаш. И тоа беше едно од клучните работи. А усекаш горе? Ту, бе, неш колку брзав. Само страф ми е да не помине фората. И гледам дека не се смеат многу, дека мисли друго, шо беше следно, шо беше. Абе, ти мозокот 300 на саат. И после тоа, ми потече крв од носот. Шо збориш? Прв пат у животот ми се случило. Се олабавив. До толку стрес? И до дома отидов да се пресоблечам, пошто бев у костим, се пресоблеков, се вратив, бевме со мајка ми, со татко ми, и застанав, ајде, браво, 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 по едно вино, и само вака секам тука, шо ја викам, ова, мајка ми гледа, крв ти тече, викам, ај, дома да спиеш, пошто... И тоа легнуеш и не можеш да заспиеш. Тоа не, тебе, ти си преморен, ама ти си исцицан, ти немаш енергија, грам во тебе, а не ти се спие. Ти си возбуден. И неноставно тоа сватив дека ова не е заебанција и рака им подавам на сите стендап комичари што некојаш пробале да застанат и да го направат тоа. Абе Тино бе, сега Тино, значи ти знаеш колку се смееме со Тино. Колку настапи има Тино и Атрас, колку се искусни, колку те раат. Значи ние правиме стендап на 15-ти пример, не знам, они на 14-ти на Бела ноќ пред 5000 луѓе. Вечерта идеме другиот ден, Тино па има трема. Раце му се потат. А викам деве човек, а вика вчера пред 5000 луѓе вика излегов. Сега вика како прв пат да испаѓам. Нема, тоа е нешто кое што ја ја мислам неги, тоа е малци многу љубов кон работата. Да, да. Затоа што си ја сакаш работата, си ствараш и сам притисок. Да. Непотребен, мислам, мора да има, ама плюс си ствараш притисок кој што ти создава поголема трема и ама па тоа ти покажува дека ја сакаш работава и ти значи да помине добро. Да, само кејф Стефан, ако немаш кејф, бегај од оваа професија, брат. Тоа ќе те уништи. Знаеш што е тоа? Тоа е играње со емоции. Емоцијата е најчистото нешто што може да постои. Емоцијата доаѓа сама. Се ми текна го спомна во коментари, каква мислиш имаш за Бојан Велески? А, Боки, па Боки, никој деца го гледавме Боки, он почна исто како мене. Значи он се одвои од фактички од целата трупа на ФДУ. Почна да снима тоа беше YouTube. Почна да снима на YouTube. Да, ако сегаш, да, ние сме го гледале многу, значи он почна стендап да прави со Ефто го снимаше колегата негов, он уеден ќош и седнати прави стендап на камера. Исто и Маријан Георгиевски беше така едно време со Dreamcast. Да. Моментот на тука се гледај се, тоаш беше YouTube од актуелен и он газеше. Значи сега да отвориме кој знае колку бројки има. За тоа време биле... Да, он имаше 100.000 прегледи. Да, брате. Значи, не е шал он, затоа е до ден денес стендапот го работи. Мене ме, например, он е многу разочаран од театар. И он не сака театар воопшто. Да? Да. Мислам, сега може... По 100.000 има upside down comedy, да бе, така. Да бе, брате. Значи, по 100.000 views правење. Он беше многу популарен и, мислам, и е все уште.
Тој момент не ми се допаѓа. Мислам, му ја знам приказната, знам, нема да зборувам што му е приказната и зошто не го сака театарот. Да, кога ќе ја слушнеш ќе си речеш ќе го видам на подкаст. Да, викни го брат. Каже, да, ќе ти ја каже сигурно. А тој момент, знаеш, ја сакав, па сега помлад сум од него, не можев да му кажам, ама ја би му рекол, абе, мавај ме, разбираш, оди, јачај се, едноставно, не паѓај, пошто он му се случиле многу работи со театарот, кои што не били убави, и во еден момент си рекол, не го работам воопшто. Ја не би го направил тоа. Ја би рекол, окей, ај, земете воздух, са ја ќе изработам тоа на мене што треба да го изработам, за после кој се вратам, ме сваѓаш. Да бе, ти сакаш да ги промениш работи. Да. Ама тоа е твојата амбициозност. Не да. Можат сите луѓе да го чувствуваат тој да се борат против. Знам, а види, приказната му е... Јас сум таков кон уредувачката политика во шоу бизнесот во Македонија, се викам, ќе дојде ден, ја ќе ја променам и ќе ви докажам на сите. Тоа е тоа, тоа е тоа. Ама не секој би се замајал тоа да го прави, разбираш? Па... Поготово оваа држава. Да, да. Затоа да. Што многу луѓе па така изгореле. Потрошиле по 10 години од својот живот. Да. И ја и ти ќе јаме по 35-40 утре, ќе гледаме млади дечки вака како седат и ќе се викаме, види ги овие, бака вефме ние. Ама, ако ние нешто смениме... Е, тоа е моментот. Тоа ќе бидам пресрекен кој ќе ги гледам, искрено. Види, са, да се споредуваме со револуционери е смешно, меѓутоа сите луѓе што ги пометиме... Гемиджија сум ја. Сите луѓе што ги пометиме низ историјата, поминале ли с многу тежок период и издржали, направиле промени. Епа тоа е тоа за кое што ти зборувам. Ако некој мора... Бојан со тие бројки и таа популярност во тоа време, јас сум сигурен дека можел да направи промени. Ама едноставно ете, ке ти ке го викнеш, ке ти ја раскажеш, сигурен сум дека ти ја раскажеш приказната. Тоа е, ето, пресекло нешто во неговата глава и рекол, не го работам веќе тоа. Планираш ли некогаш да се преселиш во Скопје? Кој бе, ти да не си му спомнал нешто што правиме момент? Чуди се патриотов нешто да го видим, ајде. Ајде. Искрено, малку почнав да размислувам на тоа. Инаку, мојата идеално место за живење, што сум си го замислил од секојаш, е да живеам на Велешкото езеро горе, кај што ми е одма е до автопатот тоа, таа населба, отовичката од таа страна, кај што имаш и преубав поглед на езерото, мирно е, и автопатот ти, а патарината е одма тука. Значи, тргаш за Скопје, за 20 минути си у Скопје. Идеално место ми е тоа, пошто ќе ми биде многу поблизко и Скопје, ќе ми биде близу и Велес, и ќе имам мир и преубав поглед. Ама мислам дека додека стасам до тоа ќе треба малку да поживеам во Скопје. Викендица ќе ти треба таму да си направиш. Па ама мислам дека треба да поживеам малку во Скопје. Ви работата е таква да кога ќе да доеш тука ќе ти биде се многу полесно. Знам, реално. Знам, ама ете. Добро бе, јас си кажав дека цел живот ти возам велешки табли, па е дојде ауто Македонија и скопски возам сега толку е. Дај Боже да си го тераш тоа скрос. Како го замислуваш од аспект на... Слабо се слуша Лазаров. Добро на почетокот сега го тупевте, се уште ли? Сакаш, ајкос? Слабо се слушам? Добро, е, уште еден и okay. Да. Чекайте да видам дали се слушам. Абе, сакаш вакви оригинални, вистински. Па доле додиш. Попуштете на телевизорите. Не. Ве молам, исклучете го телевизорот додека зборувате на слушалката. Дали го гледаш стојачи како објаснува за 1-2-2? Не. Како не. Ти си го гледа? Треба да направиш скет за тоа, брат. Ама не сум го видел, брат. Не, мене ми праќаат обично такви работи, ама ми го немаат пратено. За 1-2-2 застанува и му беше јако, брат. Објаснува вака и сега. Тоа е 1-2-2 ти е број за... Знам, сега знам, за, знам, нели, ако имаш нека. И сеава, и во истиот момент, он сеава на 1-2-2 и таму му звонат. Да, поверете, тука е директорот Стојанче Ангелов. А, директоре, се извинувам поготај, много беше смешно, брат, усред вакво живо. Сакаш ли да живееш, стане ли у куќа у живот? Не, куќа. Куќа? Нема шанси стан. Е, па тоа ме кочи за Скопје, иди за сегде. Сега размислувам, например, не знам. Негде, да, размислувам у Велес, например, да пробам да се тргнам малце, да земам, да видам како да се живее. Сам ја живеев у Скопје у стан, кога бев на факултет прва година. Ама, брате, немаш, не, значи, пораснат сум у куќа. И едноставно ми фали, брат, приватност ми фали, двор ми фали, не сваѓаш. Стан ми е так. Мислам, нема врска, секој различно. Тие па што живееш. Ја никад не сум живеел у куќа. Е па да, може и за тоа сакаш стан, а сакаш куќа? Јас купив стан пред година, денограда ми е.
ми каслат. Со Марта немаме кај да живееме сега. Епа добро веќе, не е страшно. Слушао, сите ни викаат се како тоа земја ниста не живеете заедно. А мене не ми се даваат пари по кири, да се. Не бе, зошто бе брат ако даве, ама не, зошто плаќаш кири, кој е едноставно, ти останот. Ја, знаеш, имаме уште 7 месеци мислам нека додека да биде готов и се викам сега. Цел живот потреба. Да, немаш потреба. Меѓутоа скрос ми е желбата и целта и визијата до 30-та година си купам плаца и изградам куќа. А колку години имаш? 26. Па добро, имаш 4 години. Да бе, па тие цели што си ги пишувам ја во наредните 5 години секогаш. Брде, секогаш си давам, не знам ти како функционираш, нека ти нереални цели. Нереални бе. Ако еве сакам кола од 50 евра, ќе ти 25. Сакаш ти покажам. Сакам. Чеки, сам. Абе не, ново време ќе го барам, ти зборуј па ја ќе го најдам. Сакам. Ја... Да ти покажам што слика си имам измонтирано пред кој знае колку време. Моите размислувања од секад биле многу амбициозни. Многу луѓе во многу моменти ги сметале за нереални, али пример јас секогаш си викам боле да сонувам многу па да добијам пола да, тоа, да, да, отколку да, да сум песимист и да велам дека не може да биде. Се разбира, знаеш, ја престанав више да ги кажувам моите идеи и амбиции на луѓе кои што сфатив дека немаат желудник за нив. Затоа што дури и моите дома, знаеш, ја ќе им кажам некоја моја идеја, поготово татко ми, а ти, дали си нормален? Знаеш, шо зборуваш ти бе? Како тоа? Во последно време, татко ми почна само да се смее и да ми вика ти си улав и да ме остава, значи, буквално, као, свати дека знам шо правам. Mm. Не, ако ја побарам, неам појма, Харли Девидсон од 30.000 евра, не значи дека стварно јас сум уверен дека утре ќе окупам. Ама зошто да не сонуваш бе? Зашто? Ама сонувам и затоа си купив Хонда од 6000 евра, ме сваќаш. Mm. И тоа е тој момент кај што посакуваш нешто. Ама еден ден ќе биде. А еден ден ќе дојде Харлито. Ќе дојде сигурно брат. Ако ама мораш да работиш тоа на почетокот што ти го кажав, манифестација точно е, работи таа манифестација. Универзумот е многу јака работа. А не можеш бе брате да го остиш там да направи нешто. Така, ти да седнеме сега на каучов тука да седиме и да викаме а манифестираме кристали ќе купуваме и ќе манифестираме да дојде нешто. Ја поштувам секаква верба и да, поштувам секаква верба, а и верувам дека ќе ти помогне таа манифестација, а можеш да работиш скрос. Значи мораш ти да му даеш бре нешто на тој универзум, брат. Скрос. Брат, еве ја ќе ти кажам, не знам дали се видел за ова Мистер Олимпија Стайв Стори. Што е Мистер Олимпија? А Мистер Олимпија ти е најголемиот светски бренд за бодибилдинг и најголемото светско натпреварување. Шварценегер што има освоено Рони Колман, Фил Хит. А пред кога ми се деси пази ја причава со Латас кога ми се дешава дента. Последниот ден ми се ова тоше за Фиров добро. И излагаме на каф. Чакай, после ќе. И са добро гости си ти во принцип треба да збориш причи. Добро бе ако не може. Али на краја денот. Си измеша работата. Шој момент ќе кажам и јас. Ако. Ќе ја сврзам со поентата да. За колку млади ме веќе не веруваат брат. Пошто кажано име дека живеат у Македонија и не може да биде и е тоа најпоразително нешто. Да. Излагаме следниот ден и ми се јави чисто пријателски да ме види што правам, како сум и така натаму и ми вика брат, Мистер Олимпија пред 3 години формираат свој бренд за гардероба за прв пат. А они се најголем бренд за другова, се со гардероба ќе се гради и него му даваат опција да ја донесе во цела Европа. Веќе има партнер за Австрија. И ми вика ја сакај го носам на Балканот. И не ми нуди, туку ми кажува. Се ја таков си го слушам, брат, си седам доле, викам, чека, малце, знаеш кај ги јам ја пари за ова, кај ги јам за оно. Еве, за 10 дена не стига гардеробата, брат. Направена е фирмата, дадена е руката, јас и тоше сме официјално партнери. Браво. 50-50. И пази се, човекот неготино што, ја знаеме приказна на него, денар у джеп немал. Јас од Скопје, дете сум се уште. Го носиме најголемиот светски бренд бодибилдинг во Македонија. И сите што ќе сакаат понатаму да го работат тој бренд, ќе треба нас да ни сеат, ме разбираш? Бра. И са, пред 3 години сум почнал со YouTube, денар во джеп сум немал, мора да веруваш брат, мора да. Оптимизмот ти носи. Дефинитивно. Ама тоа ми беше пораката у животот. Ама тоа сакам да ти кажам, има наназад нешто кое што му дава на тој момент да бидеш тоа ти. Да. Значи има минат труд работа. Сега тоа го зборувавме за Пикасо, кога му црта на кафе, му црта на некој на салфетка, цртеш. И му го дава и он му вика колку кошта се ова. Он го нашкрабал вака, така, за 5 минути. И во му вика 50.000 евра. Абе како вика 5 минути, вика 50.000 евра. Е па вика 50 години и 5 минути. Значи тој труд што он го поминал за да го нацрта тоа на салфетка за 5 минути, е тоа кое што тоа ти го зборувам. И
Дефинитивно тогаш помага манифестација. Да. Твојата мисла и твојата верба јас како да дојдам до ова, рти таму негде се пушта и се дешава да си да бидеш исти честитом за тој момент стварно. Ама тоа е само верба и работа, брат, ништо друго. И ќе ти пратам една јакна ќе ме сликаш. Да, бе, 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 како ставиш инфлуенсерско такво. Сите ме прашуваат од кај ми е јакната. Едве чекам да ти кажам, тераме скоро 2 сати, иначе. Оди уште, знаеш што заборавме. Шо ми немаш кажано? Дај нешто што не знам да те прашам, а би го кажал. Пошто има многу ствари човек што не ги знае за тебе. Бојан, кажи бе нешто што го прашам. Издади го другарот. Види го како се чеша. Не го прашуј бе, нема врска, ја ги ти кажам. Не бе брат, не знам. За Маце Конте братот прашај го. Да, ле, брат, во се велешки фаци се. Што да му кажам на Маце Конте, немаме времето. Имаме бе слободно. Не бе брат, тоа си е. Значи Маце Конте нема човек што не го знае у Велес. Една велешка легенда, као што си има и Скопје, скопски легенди. И тоа е тоа, не... Толку? Па не би сега, што сега да навлагам, колку, па не знам многу приказни за него. Тоа ме интересира во кој правец размислуваш сега, бидејќи, ете, не си вработен, не вработен си. Се испадна причава. Да. Во кој правец се твоите амбиции, тоа како гледаш на иднината, стендап одлике ти стане... Сега ги ти кажам, тоа што мафтате. Да, тоа што... Немале моите да ми го приуштат, моите имале да ми приуштат само, знаеш, се труделе за мене, не знам колку, брат. Значи, дури не риба работи што не ги знам колку се мачеле. Не успеале, например, не знам да ми овозможат повеќе кеш, кој што е, да речеме, потребен во еден стадиум од оваа професија. И, не знам, не можеле да ми овозможат да отидам до Белград на кастинг, ме сваќаш. Не дека ако јас сум рекол морам да одам, немало да се убијат од работа и да го направат, тоа ќе го направеле. Ама едноставно значи буквално сум кажал ја ќе бидам глумец, извадиле брат, немам поема 50 евра. Татко ми е конобар, мајка ми е продавачка. И тоа и толку брат со тие две професии колку можеш. Значи ја за сум чекал да земе татко ми бакшиш за да јадеме дома, ме сваѓаш. И сега ти му идеш тука и му кажеш ја ќеам у големиот град, ќе студирам факултет. При тоа има керка која што е на медицина и што е изгорска факултетот. И брате, тука се вадат на масата. Толку има 50 евра, па ти ако сакаш биди глумец, што ти кажам, оди глуми. И сега не колку можеле толку дале. Да. Моментално сум во фаза кај што заработувам сам. И сакам да си го приуштам да вложам во себе тоа што моите не успеале да вложат. У смисла на толку колку ми дале, сум и студирал и толку. Јеби га. Толку така, имале. Така. Ама ми дале шо вика сладкар. Со тоа што не си ми дал ништо чале, си ми дал се од... И да, крај причи. И тоа што моментално го заработувам, се планирам да го вложам во себе. Тој момент на... Дали, како ќе го смислиме планот? Го имам у глава отприлика, али како ќе стече, никој не знае. Да. Нели, нормално, и да го направиш планот, ќе тргне нешто наопаку, ама нема врска. Значи, планирам да ова што го заработувам, да го вложам... социјални мрежи на... Да го вложам во себе. И... Браво. Инаку, да, Сладкар го спомнавме. Сладкар е еден од луѓето кој што дефинитивно влијал на мојот карактер и на моето... На мојата амбиција, што ја правевме муабетот, дека треба да буткаш, дефинитивно е еден од луѓето, може би го сметам као фамилија, пошто во моето растење и моето воспитување, еден беше, ако биле мајка ми и татко ми, и дедо ми, кој што многу ми помогнал, беше и Сладкар. И многу беше интересно дека кога одевме на претходниот стендап, веќе беше се спремно со Ауто Македонија, само уште да се подпишеше договорот и си испуштивме со Бојан песните низ на Сладкар, на кај Скопје. И стигнавме во Скопје и се качив во гримьорната и Бојан ми пишува Сладкар е у прв ред. Жити се. Да. Сладкар не гледаше на претходниот стендап во Бистро Комедија. И, знаеш како, добро, Атана си ти на одма смислуват како да го зафркаваат. Ја немам ниту години, ниту кредибилитет да го зафркавам Сладкар, ниту намера. Мислам, они нели си се знаат меѓу себе, да, не е една Сладкар проблем, ама само го поздравив, пошто едноставно сите негови текстови кои што сум ги слушал порано ме направиле да бидам тоа што сум денеска, да верувам у себе, да останам приземен
И тие сега версови што ти ги кажам, еден тон буквално, знам како е и така натаму. Сите цела емпатија што имам спрема некои луѓе. Да, пишува, да, да. Целата емпатија ете у тој поглед кај што сакам да помагам на луѓе, ми е од слаткар. Затоа што кога да видам некој кој што нема, мене ми врти у главата дека знам како му е, брат. Знам како е, брат. Значи тоа е тоа и сега може да ме филнеш мене како би било што ми испеа на свадба песна. Да, брат. Брат, живи било, Господ, тоа ќе го памтам цел живот, брат. Цел живот. Искрено е жење. Цел живот, брат. Да. Нема дефинитивно е слаткар и Тоше Проески. Не со негови текстови и него како и дол како треба една ѕвезда да изгледа и што треба да прави. Тоа Тоше Проески ми е по мајка ми, пошто мајка и многу го сакаше. Mm-hmm. И секогаш кога дете на пример ја ќе ми текне некоја фикс идеја, сакам да пушам цигара, и она ми вика ти го видел Тоше да пуши. Аха. Не, како ми го даваше како пример за идеален човек кој што е млад и успешен. Тоа кога се случи со него, што се случи беа дома потоп како и цела Македонија. Не било, брат. Да, како и цела Македонија и до ден денес вака ми одзвонува таа реченица на мајка ми, која нешто сакам да направам, сикам дали Тоше би го направил. Гордан Јорданов, 5 долари, ние младите сме промена. Види, да. Шо сакав да кажам, еве, ние сме сега може би на таа позиција, да има млади дечки и деца на кои што сме им ние идоли, па они ќе порастат за 10 години, ние кој ќе имаме. Идол е тежок збор. Види, еве, Златкар, и пушел трева, и јавно зборувал за тоа, и многу пати, и има многу фалинки. Да. Знае зашто ја начнувам темава, еве, ние сме под константен притисок дека сме лош пример за младите во одредена ситуација, бидејќи... Па беше и Златкар, да бе, па он беше првиот што пцујеше у песните. Да, јас Голин чува и негош. И верувам дека е најдобро да прикажеш реално како е за едно дете од 10-12 години да види дека Стефан и Стефан се израснати од фамилија во кој што немало, се бореле против сите во оваа држава и системот и притисоците и тешките моменти и да, јас сум човек и ја грешам. Се разбирам. Постои човек што не греши? Не. Па, и од тој аспект, тие што се некоја повозрасна генерација мора да имаат разбирање затоа што со таа емпатија и љубов сега што зборуваш кон Златкар, ние сме свесни дека утре ќе зборуваат некои други деца, ме разбираш? Да, и дај Боже ние да бидеме добар пример како што е Златкар и ја за тоа не давам прав да падне на него пошто знаеш сега го коментираат дека го сменил стилот и така натаму. Тој човек буквално да објави трака кај што нема да пее, ја ќе му ја лайкнам за неговиот минат труд и за тоа што го има направено. Тоа што одлучил неговата музика да еволуира и да го прати трендот, апсолутно никој не сме да му го замери. Значи, луѓето забораваат, тоа мене ме нервираш. Да. Они забораваат што се тој човек има направено, брате. Што се тој човек има направено и како тој човек... Еве, јас сум жив пример дека помогнал во воспитување. Значи, помогнал во воспитување да јас, кога сум сакал да му речам на татко ми у таа нели најлуда нервоза, која си адолесцент, кога сакаш да му речеш на татко ти што си правил, зашто не си заработил пари, знаеш, ти дзвони Златкар у главата, брат, дека не треба тоа да го направиш. И се повлекуеш, брат. Многу пати сум го направил и се кам, пошто сите го правиле, јеби га, тоа е. Ти си испуштило, не знам, у караници дома да му го кажеш тоа на татко ти. Како не, бе, да ги обвиниш за тоа што они немаат, они не се криви. И, реално, се кам за тоа. И он кога беше у твојот подкаст, извади една поента да, за мајка, за мајка му и за татко му, која што мислам дека дефинитивно тој човек заслужува само му се симне капа и ништо друго. Јас сум размислил, ние сме, нашите родители, например, нивната генерација, сега веќе почна да ме гледа и таа генерација ми е многу мило, да. Јас велам дека таа генерација е најповредената генерација во Македонија, е. Заради транзицијата. Да. Заради тоа што имаат живено во капитализам, нели, смене тоа е... Брате... Живееле во време кога било сигурно, кога па државната работа била, кога еден стан бил доволен, кога не се крадело. Да, бе, брате. А се созревани во ситуација во која што требале да го учат новото. Да, татко ми е порасло до време кога државата се му дала. И наједнаш замисли ти што ти се случи, наједнаш ти вика немаш ништо. Сам треба да го правиш. А он има деца, две деца има веќе. Татко ја на 23 години веќе имал, сестра ми била родена, да, ја се раѓам на 24. Значи, веќе имал дете бе, брат. И шо ќе правиш? Нема, брат, тоа ќе работиш келнер, ќе работиш се. И сега тоа вагнена точка, шо мисле, имаш
Ние га се потрудиме да направиме и ќе направиме. Да, од нас почнува, Стефан. Утре ќе имаме деца. Да. Сите мои другари, пријатели, познаници кои што бира разгалени од дома, сега имаат проблем. Немаат амбиција, немаат посветеност, немаат чувство дека треба да глизаат. Слепиот најдобро се снаоѓа во мрак. Како ќе ги воспитуваш своите деца, разбира, затоа што живееме во такво време, затоа што денеска овие теми многу ретко се отвараат, дете ќе седе на TikTok и ќе види Ферари. И тоа дете мисли дека тоа Ферари треба да биде, разбираш. А напротив, други животни вредности се многу битни. Е, па да, ама дека ќе ги вратиме животните вредности нема, времето е отидено многу натаму. А, нека гледа Ферари. Проблемот е што јас ке седнам и ке разговарам да му покажам, ако ја, дај Боже, имам Ферари, и он го види Ферарито, и он ќе го сака резултатот. Он ќе го сака крајниот продукт, ќе го сака Ферарито. Е, ќе му седнам и ќе му кажам. Ќе му кажам за кога седевме со Стефан, ќе му кажам која игра в представо Јо Болчиште, ќе му кажам која снимавме емисии во Извор на 40 степени, ќе му кажам која немав денар у джебот. Ме сваѓаш? Така. И ќе му речам, е, така се купува Ферари. Така па ти види. Ако јас сум бил слеп, да, кажано, нели, кога сум тргал, пошо ја и ти тргаме, така брат. Значи, не знаеш каде одиш. Да, ако јас сум бил слеп, ја нема да им дозволам они да гледаат кристално јасно. Знаеш, многу има и другарите мои се такви. Абе, ја немав, него ќе му дадам да има. Не, ако ја бев слеп, они ќе бидат барем ќорави. Значи, барем ќорави. Мора да знае како се стигнува до тоа да гледаш чисто и јасно. Оти ако ја му дозволам да гледа кристално јасно уште како дете, од тога натаму значи дека... Со тоа што не ни дале ништо, го кажавме, ни дале се. Да. Е сега, по друга страна, проблемот кај тие родители било што у многу ситуации на кочеле. Ме разбираш? Ама и тоа го разбирам кај нив. Брате... Затоа што многу од нашите нови работи, професии... Која смисла не кочеле? Не верувале во тоа што ти веруваш. Да, па ти кажам за татко ми. Да. Е, сега, пример, кај мене дома било поинако, меѓутоа, откако сум покажал некаков резултат. Да, буквално. Значи, едноставно почна да разбира дека ти не си, брате, тоа малечкото што ти само сонуваш нешто. А ти правиш. Јас сум кажал, сакам да имам джипко на Тоше и се случува. И не може он сега да рече, ај не е реално, влегуе се, вози, плаче у него, ме сваќаш. Тоа е убавото, брат. Инаку, мене ми се случи еден момент кој што, ете, таков излив на среќа. Со моторот што си го купив. Од дете сакам мотор и плачев по мотор дома, не ми купија мотор. Нема, брат, кај ќе ти купат мотор, нема шанси. А велес, брат, се раѓаш и мотор ти купува. Значи, ти ако немаш мотор, не си велешанец, ме разбираш. Да. И од првиот хонорар мој во театар си купив моторче како од дете и го извозив 40.000 километри, Балтиан, кинески. Значи, маста мој извадив и го продав. И долги години не можев да присоберам кеш кој што личи за да купам убав мотор. И промената финансиска кај мене се случува годинава, кај што јас, а порано сме одале, например, кога деца пред да имам мотор на некои 9-10 години, премногу сум сакал мотори, не носеа на другарите родителите со кола на мотособирот во Велес. Так. Најчесто беше на романтик. И сум ги гледал од клубот со елеци, со мотори големи. И нивните деца беа секојаш со блузички од клубот. И јас сум сакал, што 20 денара немаш пари блуза купиш, не сваѓаш. Да. И по цел ден сме киснеле таму, сме гледале мотори. Само да гледаме мотори, не е битно, немаме мотор, немаме пари, ништо немаме. И во еден момент, годинава да речем, сега станав близок со клубот, пошто више на девојка ми татко е во клубот, се запознав со нив. И почнав да ги поддржувам и ги поддржувам додека постоам, пошто се велешки клуб и тоа е тоа. А се случува момент кај што јас, ете, собирам конечно пари за мојот детски сон, да купам мотор, кажувам дома, дечки, ја имам толку пари и ќе ги плеснам за мотор. И они ми викаат, толку, брате, шо знаеш прави, мајка ми збеснува, пошто знае дека мотор е нешто најопасно. И купив мотор, Honda Rebel, 500 кубика, и нема врска, ја го купувам во петок, во сабот имаме мотособир. И во никој го нема, значи никој не го знае во момент, може го знаат, они им го кажуваат. А мотособирот почнува во еден, ја одам порано кај 11, одам да ги видам клубов до кај се што се спремаат таму на езеро. И стасувам таму, и са сите ме знаат од клубот, ајде нов мотор има, ајде честито, седнуат го пробуваат, така натаму, значи ми дадоа блузичка да ја носам, да се сликам со неа, да ги, нели, да ги поддржам. Да. И викам, ајде ке се вратам до град за да се облечам, пошто бев само по куси ракави, и тргнувам вака, некои 4 км има долниште, и тргнувам по долништето,
И брат, у еден момент се случува да сваќам дека ова е тоа што стоев како дете и си го замислував, еј, ја да дојдам со голем мотор со клубот тука да бидам заедно. И тиде една среќа која што ти вика тебе ти се плаче. А ние пошто сме балканци и научени маш си нема да плачеш. Малку сме тврди на таа тема, ама брате, се плачам, брат. Да, и си викам вака, чекај, Samsung на мотор, кацига носам, никој нема да ме види. И 4 километри плачење како мало дете. Ама плачам и се смеам. Пази, ја не, си замислуев дека ќе бидам член на клубот. Не ми е целта да бидам член. Ја ги поддржувам, тикам дека постоам. Самиот момент дека јас отидов таму и дека тоа детенце го израдував малечко кое што стоеше како вака и сакаше да биде да ги знае луѓето од клубот, да има мотор, да се дружи со нив, ја го задоволив тоа детенце. Доволно е. Доволно е. Знаеш кога се гледа човек дека е добро воспитан и доаѓа од родители кои што имаат прави вредности и традиционални и животни вредности, ти тој момент не се радувал на моторот. Не, ти не се радувал на тоа што си го постигнал. Да. Значи, разбираш, мене сеја ми се насузуваат очите. Истиот момент, те осекам која да го зборам, па кола која си ја купив, знаеш. И исто, седнав, истиот момент го држиш воланот, си викаш, дојде денот. Цел живот си го замислувал, брат, what the fuck? Као, конечно е. И у тој момент е најбитно само, да сватиш дека од тука почнува све. Да. Не да се задоволиш. Не, никак. Сега ќе видите кој е Стефани, тераш да. Дали. Браво, брат, баш мене даја жисо причало. Тоа е, буквално ми беше и тоа изводи поентата. Браво. Буквално. Значи, не се израдував ја на материалното железо на таа машина. Не е тоа. Чувството е. Чувството е. После отидов, се качив горе, кога се вратив нели на Собиров, викам ќе купам, звонам дома, сакате ли блузи? Абе што ќе ни се блузи? Абе сакате ли? Они дома не се моите моторџи, не се. Абе не, вика, не купуј. Не бе ќе купам. Знаеш, кеф ми е што можам да купам, да дам пари на клубот, да земам, ти купив три блузи. Нема потреба од блузите, ме сфаќаш? Они може и така да ми ги дадат. Не, сакам да ги платам. Сакам да си купам блузи, пошто никогаш немав блуза од Мотособир. Пази, ова е банална работа. Ама се ствари кои што Ничевски фотографи, фала ти брат на 250 денари, вика секоја чест и те поздравуваат сите у коментари да знаеш за... Фала. И убаво е редкост и искреността денеска и вака на интервју некој. Па да, никогаш не сум, не само ниф им го кажав, девојка ми не го знае ова. Ниф само може на Бојан му го кажа. Чути не се издава, ќе го јадеш. Да, не бе, нема врска шо, и она знае колку бе фрало се, ама ти викам, повеќе беше чувството на тој сон, остварувањето на сонот отколку самиот мотор ко мотор. Нели? Браво. Браво. Викаат, праша го ако си одвелес и не си го паркираш моторот пред ескејп, не си велешанче. Да, никако на тротоарот, не пред ескејп на тротоарот, значи треба да биде. Инаку стварно знаеш у Велес колку мотори има? Многу. Значи Велес има 3 мотори по глава на жител. Тамам бе да. Абе, Велес, Бангладеш и Солун. Толку. Брато, значи, за тоа не имавме најак мотособир у цела Македонија, пошто се собира, знаеш колку луѓе се тоа. Само од тунелот кој се симнат со Веспите, значи тие по две возат. Една ја носи се враќа дома, другата не се не сакаш. Зашто толку? Така, традиција. Не, градот е таков. Улички да се мали, да. Се завршуваш поеше. Градот е таков и многу побрзо функционираш со мотор, брат, дефинитивно. Викај си да се без дозвола. Ау, да, па и ја бев шо, да не сум, еј. Ја колку казни имам. А си возел пред 18 години помало? Шо? Мотор? Да бе, па не, пред 18 возев. Ај како не? Ја моторот си го купив на... Првиот мотор го купив на 15. И нема возачка, брат, каква возачка? Значи... Да се јави хелсишки. Да. Каква возачка? Чекай, ова го кажуваме со пример дека не треба тоа да го... Не треба, дефинитивно. Глед за, добро, тој... полагање за 50 кубика на Велешанец му е смешно. Се бави он со тоа. Значи 14 години има, дајте му да положи по шонот 7 вози 1000 кубика. Како ти кажеш? Он сега доди таму да погодува тоа, знаците кој се, ај, не зафрка. И вози без возачка, брат. Исто и ја. Ме сваеш. Велешка работа. Абе, за кикритки да ги заборавивме, човек. Преска представата за кикритки да гледа како ти до. Кажу е. Тај е, мислам дека дефинитивно најакиот продукт што се има направено на ФДУ последниве 50 години. Тоа е испит, представа испит, пошто ние ги полагаме испитите со представа. Аха. Актерска игра, главниот предмет, правиме представа од саат и 40 минути и ја играме пред публика и пред комисија. И така ни стават оценки, кој како одиграл.
И трета година, ние у короната, не се студира, брат. Значи, онлайн да студираш драмски. Тоа знаеш што е што, ќе ме изселеа, брат. Инако, не можеш онлайн, брате, тоа е, се уклучувавме, пробувавме онлайн, не бива едноставно. И мислам дека дефинитивно бевме една генерација кој што професорите ќе не памтат, пошто никогаш не им се случило да студираат у пандемија. И во еден момент, знаеш, пошто тешките моменти се најаката инспирација. А ако ти, јас секогаш кога ми се случи нешто многу лошо, чекам да помине и знам дека тоа ќе ми биде некаква инспирација за нешто. Така короната ни инспирираше да направиме представа која што е документарен театар. Документарен театар ти е исто како документарен филм. Значи немаме, не сме ние ликови, туку сме Стефан Николовски, Лазар Христов, Нела Павловска, Ања Мич. Да. Така. Значи ние сме излегувам пред публика и викам јас сум Стефан Николовски. Така почнуваат отприлика сите документарни театри. Документарни представи, да. И ја раскажувам приказна која што може би е вистински моја, а може би е земена од некаде, публиката не знае. Ја морам да ја раскажам како да е моја. Аха, јасно. И сега до крајот публиката не е јасно дали Стефан раскажа негова приказна или воја му од негде земено. И кој ќе ме прашаат твоја ли е, ние им се смееме сега. Не знам. Може е моја, може не е. А представата беше емотивен ролер костер. Значи, константно, и тоа е тој продукт кај шо која сите ќе си го најдат местото. Секој од нашата класа свати кој е неговиот скил. Тој испит направи левел ап во нас. Секој свати дека јас ако сум најдобриот комичар во класата, јас треба бидам тој кој што на точни места, кога целата представа ќе падне во депресија, во меланхолија, треба јас сум тој кој што треба да врати. Ама да не претерам. Пошто два-три пати претерав, ќе ми степа и професорката и Јацо Степанулевски асистентот. А исто така, ако некој, не знам, добро пее, свати дека тоа треба да му биде плюс, а не е хендикеп. Знаеш, многу актери мислат дека ако ти имаш, мене ми имитацијата, да речеме, подобра страна. И која режисерка ми рече, ај да го имитираш тој, ја не треба да се депримирам. Не го знам дека он сака шо да го извади. Шо други актери се депримира? Па има актери кои што, например, сега, не знам, талентиране за пеење. Нике да пее. И не ќе сега, дај не го малтретирај со тоа. Зошто? Па не ќе се он да пее. Ме свагеш. Ама, а е, тоа... Е, тоа се тие чудни мисли на актери. Па да, ама тоа е твојот скил. Тоа ти го правиш најдобро. И кога ти ќе запееш, публиката ќе кјути. Не свакам, да. Ме свагеш. Да. Ако јас ти речам, ебе, се мене ќе ме мкнете, а комедија да бидам. Нема да имаме, инако представата се вика антитело, а кикиритките, пошто за кикиритките ме прашае, мојата сцена е со кикиритки. Аха. И мојата сцена беше момент кај што, значи публикава константно е вака. Зоја вака ни кажа, ке ги погалиме малце, да им биде смешничко, па ке им влепиме шамар. Па пак ќе ги погалиме, емотивно ти зборам. И представата оди вака, значи буквално. И се смеат, па плачат, се смеат, плачат, ама човекот кој што во 90% од ситуациите им прави да се вратат и да се смеат, сум јас. Арно, ама доаѓа наред мојата приказна. Кај што сега нивниот смешничок херој треба да си ја раскаже неговата травма, која што короната му ја разбуди, а му е травма од детството. А ти до тој момент ги смееш? До тој момент сум ја палјачото, брат. И сега значи, треба да ги се представиш. И сега јас треба да им раскажам мојата приказна која што исто така почнува како палјачо. Значи јадам кикиритки, ја пуштам тело вретено од Желјко Јоксимович, публиката паѓа у несвес од смеа и во еден момент се случува мојата травма. Јас многу сакам да не зборувам отворено за представата, пошто сакам да се игра и сакам да дојдеш да ја гледаш. Да. И затоа константно не ја откривам што точно е, пошто имам надеж дека ќе се игра, сигурно, по некој театар, на некој репертуар. И во тој момент доаѓа мојата травма и публикава е буквално покосена. Од проста причина што овој смешниов, кој што до сега не држеше, да не паднеме у депресија гледајќи ја представата, му се деси него. И са и он е на земја, и он лежи, и он плаче, шо правиме? Ја такво нешто во животот на представа не сум осетил. Значи, буквално мртва тишина во публика, кај шо, добро, нормално, од која стана веќе
пак ја враќа мојата енергија, почнувам да се зафркавам за да ги вратам назад, пошто тука сваќаш дека ја наебале крај, тој што им беше единствениот смешен и тој ја наеба, брат. И имаше толку многу заебани приказни во целата представа, трауми од детство, некои вистински, некои од интернет прочитани, па преиграни како да се вистински, имаше тема силување, умирање на близки и така натаму. Инаку тематиката у ствари беше короната која ме затвори во карантин, ми се вратија травмите. Кои травми ти се вратија? И плејада од приказни кои што ги играме и сите почнуваа тралала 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 какара кикири смешничко. Шамар, мртва тишина и дебелиот нешто. Аха, па ќе се вратат сите, леле, ајде чекај оно. Тие што ја гледаа представата, после представа, значи буквално идеа да се само се тресеа, плачеа и не гушкаа. Зошто не се игра таа представа? Не знам. Е некој од моите колеги ќе изградиме театар на крај. Не, не мислам дека не е толку и театар. Донирајте за театар следен. Донирајте за театар дизајн. Следен подкаст ќе стам 5000 евра тука го нешто гол. Сите театар ќе изградиме. Да. Лорд ќе биде главен режисер. Види, проблемот е што завршуваме ние како актери и сега професорката наша има нова класа, не може да ги држи конците, не може да рече ајде ќе играте. И некако сите се распаѓаат, кој работи таму, ваму, сите, Куманово си отишол, Скопје си. И се распаѓа, не сакам да се распадне. Имаше колеги кои што им беше проблем да играат, што има приказни кои што се лични нивни. И едноставно има проблем, брат, така да ги кажат во театар, да. А и само да прочитам сакам. Шо некој коментар? Изненаден сум вечерва да ви кажам наискрено, од коментарите позитивни многу. Еве вие сте изненадени од нас. Снешка Поповски вика подкастов врв, културно убаво за слушање, гледање врв, а извика подкастов до среда да трае, ќе го слушаш преубаво и новото студио убаво, позитивно изненадженје. Брату, јас би сакал, ако немаш нешто плюс да додаеш. Имам бе, ти кажи, си ме викнал, ке ме трпиш. Ко сотино, брат, не можеш да го избркаш човекот. Не бе, не, имаме, убаво е за крај. Ајде, има еден момент кој што пошто ме праша на кај ми се погледите, нели реков ќе вложам него у заврши? Себе. Да. Ќе вложувам у себе. Имаме еден момент кој што ја брат многу дома си седнам во канцеларија и си пишувам. Канцеларија, знаеш што е? Предпоставам соба, шолја, WC. Значи влегуваш у WC доека не ја скренеш мајка ти. Значи околу 4 сати си у WC. Доека не почне више со секира да мава по вратата, дека не можеш да издржи да излезеш. А не те трнат назад? Трнат, ко ќе станам, нема, пола сат сум на машината овака. Значи нема шанси, брат, да мрднеш. Седнувам у WC, почнувам да пишувам те концепти за реклами, те сценарија, те ова. Тоа имам 300 работи напишано. И се потрефи да ми да напишам една идеја доека бев у Хрватска, кај што работеше татко ми сезонски, отидов 10 дена на одмор. И ми дојде една инспирација, пошто се запознав со Хрвати таму. Ми дојде една многу јака инспирација и напишав сценарио кое што првично требаше да биде краткометражен филм, па ако најдеме спонзори да биде долгометражен. И толку многу ми тргна работата во пишувањето што на крај си реков абе каков краткометражен, воа мора да биде долгометражен. И го напишав сценариото од 120 страни. Бри. А тоа е прилика минута страна е школски, прилика го 120 минути. И за такво нешто да се оствари треба македонска сериозна продукција и треба сериозна српска продукција, па и можеби од целиот Балкан, да, од целиот Балкан, од цела бивша Југа треба продукции да се спојат за да се изведе такво нешто. И во наредниот период ќе работам многу поинтензивно на тој момент, пошто знаеш сам дека патот не е само јас треба да отидам до таа врата да отворам за да го снимам филмот, туку морам да скршнам лево, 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 па после десно, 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 па за да стасам, да отворам 50 врати други, за да дојде моментот да отворам таа врата. А искрено, сите што го прочитаа сценариово, дори со една маркетинжка агенција тргнавме краткометражниот да сакаме да го правиме до костур на финанси и до се. А што сценарио, само ме заинтересира. Кира, фала на донација. Како исклучи ги пак? Не, не, не можеш да ми кажеш конкретно, еве прашањето нека биде каков жанр?
жанрот е тоа што сакам да го донесам во Македонија, акција. Да престанеме више, не акција. Само акција, и акција. Да престанеме више да снимаме филмови, да се бавиме со историја, да се бавиме со немаштија, така, со, да, со неубао. Значи сакам луѓето, да, луѓето не сакаат веќе депресија. Така, значи треба да се види нешто кое што едноставно е младелачко, ќе те крене, ќе има поента, ќе има трета линија, ќе има и уметност, тоа само ти кажам. И ќе носи симбол, и ќе носи порака, ама од друга страна ќе биде продаено ради првичната негова структура, а тоа е да е младелачко, да е комично, да е модерно, и да не се бавиме више, знаеш, ние у Македонија константно снимаме филмови и серии за нешто кое што, не знам, трагедија, се случило порано, немаштија. Па не можат да имаат деца они, па знаеш, па вој го убил татко му и неубо. Се случи еден ситком и испука партал направи, преспав, кој што не се бави ни со мајка му, ни со сестра му што умрела, ни со некој што не има деца. Едноставно е најобичен ситком да те насмее. И са, актери други ќе го ругаат, немало никаква уметност. Брате, не е направен да има уметност, како да ти кажам. Направен е за да те насмее. Се што е добро се ругува. Да, ама брате, нема потреба. Направен е за да те насмее, толку. Направен е за да направи чекор. Да биде првиот ситком, да нешто се случи. Исто и Бистра вода. Ја не мислам дека, иако играм у Бистра вода, не мислам дека е максимумот, далеко од тоа, изваден продукцијски. Ама сум среќен што е чекор. Тргна работата. И земавме акција да снимаме. Земавме да снимаме криминал. Се појаваш? 9 и 12. И последна, не. Па ја гледав до 4-та, 5-та. Е, па треба не, да не, не го гледав, да не ме сватат погрешно дека е лоша, туку едноставно нема време. Па... Не бе, да. Не, најаш би нешто ме нервира, еве, конкретно за Бистра вода која веќе спомна. Да си тераме, дечки. Гледам, лорд ми заспа нешто, ти го паднат. Да ти се спие. Не, ни оди, муаветов, гледам и гледачи ве ни бара да тераме. За Бистра вода конкретно, почиње епизода, ева Алфа телевизија не лидеше, и трае 17 минути. Од кои се 30 целото, од кои 10 се реклами. И сега ти правиш колку се епизоди? 12, 13 епизоди. Не бе, јаче бе, а поише бе. 20 епизоди телевизиски, од кои што реално се 8. Да ги пуштиш по 45 минути до саат. Е, тоа ме нервира. И сега седнам јас спремен да гледам 20 минути факинг. Значи поминале вака. Завршу. Сваќаш, да. Баш со мајка ми седнаме, многу ми беше кејф, се што е македонско поддржувам, многу се радувам, поготоа кога гледам дека има продукција. И викам, Майкул, супер, Алфа телевизија, наша телевизија, нека тера, седнаш спремен пуканки, све подкастов, гледа 3 сади, не гледат луѓево, се соживуваат со нас, имаш простор да не запознаеш, исто и со серија и филм. Ти да ми завршиш серија, брат, за 17 минути. Па тоа е веројатно нешто, ја кога снимав, по сценарио ми се чини дека беа помалку епизоди и веројатно е расцепкано чини, за да бидат повеќе. Чини не застануваме брат да си јадеме. Ако бе, ако јади. Сад да ми поживеат. Да. А, ти викам, сигурно ги имаат расцепкано. Види, ако прво сум многу среќен што знам од прилика со колку пари е снимена таа серија и што извадија за толку малце пари. И за тоа им симдом капа. Значи, а денеска да снимаш филм, бате, кошта пари. Ако сакаш да изгледа добро. И, например, знам дека и србите го прават тоа. Например, не знам дали знаеш Јужни ветер, кецот со колку пари е снимен. Го имаш гледано кецот? Го имам гледано кецот, знам дека е со... Па не е над милион сигурно, со многу помалку. Значи Јужни ветер... Со 100, 200, 300 000 евра. Јужни ветер... Знам дека ги имаат одбиено, едавар на македонска продукција и у Македонија ги имаат одбиено. Да, тоа е вистина. Значи Јужни ветер изгледа како да е сниман со милион, а е сниман со 300 000 евра. Да. И немал пари да го доснима, и Биковиќ и Радонјич, кои што се мангупи најаки. Они дале пари? Да. Што збориш? Они го завршуваат снимањето со тоа што нели нормално стануваат, вода? Стануваат продуценти на филмот. И... Дај чашите да ти. Да, ајде. Кога виша се за мобити, ме се гадема. Са ја не ти дадам да си одиш. Дечки, пишете у коментар дали ви... А, ајко сакаш. Не може овој му се пуши. Дајмо. Дали ви интересно, шала на страна, еве, до еден сад да ја тераме подкастов, 3 сати ке тера денеска. До 2? До колку до 2? До 1. До 2, ајде. Бојан Богески ке доеш. Ме чека Бокот. Се договориме после 12, викам да завршим и доаѓам. Значи, да завршим. Извини, брат, го замуавете. Го замуавете. Тој вицот го знаеш, ама ти и мене ме замуавете. Шала на страна до еден сад и завршуваме. Тирете до 2. Много е, 4 сати е много. Во тебе много шо ако го гледаат. Кај треба да виш? Не, искрено брат, мене ми е напорно поише од 3 сати. Баш да. Со Мандар ги ме правено муабетов.
Види, ја имам. Па добро, ама ти правиш подкасти по два у недела, затоа ти е напорно. Јас имам терано за Тамара тоа да се кога бев ексклузив во еден ТВ, два дена по 7 сати. 7. Ле, ја чекавме Тамара да се врати од аеродром и да ми гостува во 1:30 вечер. И јас сум го преживел тоа, не е проблем, али за квалитетен муабет, брат, поише од 2 сати, 2:30 веќе доја моментот да се изморам, знаеш? Абе ти сморам? Ти стаса ли за верификација? Не ми стаса. Сите станавте сега. Ајде! Не ми стаса, само мене. Стварно не ти стаса? Само мене, брат. Не знам зашто, еве го Инстаграмот. А искрено би купил ја пробам. Абе како цело... не ве тоа е заштита не. Ја би купил за види за луѓе што имаат под 10.000 followers и него работа тоа е глупо. Па не, да. Чекај да го пишам сам. Немаш потреба од тоа. Значи јас се извинувам, али доаѓам. Кај доаѓаш бе? Вако јако се туширам кога викам ајде кај вона сум. Чекај вака. Вака. Еве тргам за 5 минути таму сум. Да завршиме подкастот доаѓам. Не, има една појака од еден таксист од Велес што вози Велес Скопје. Леле, тие со тие порасна во втора година. Знаеш што вика? На Скопска патарина е. Му вика: "Кај си? Кај Државна? Те гледам, ајде." Како гледаш бе? И ми се врти ми кама лажам, аве. Не. Ау, знаеш колку јаки ликови се тоа, брат? Ау, не знаеш, брат. Значи на автобуска ти не знаеш. Еве сум, еве сум, те гледам, сврти се тука. Да, да, да. Тоа, тоа е моето. Не знаеш колку јаки ликови се, брат. Те гледам бе глуп, не лажи. Зашо му прави? Ме знам дека гледам, затоа се заебавам. Не, ја на Тиана и реков дека ќе се вратам у 12. Не се враќам у 12, пошто... До 2 саат. 12 повин. До 2 саат. Па не, обично ги терам подкастите до 2 саати, али рековме пред тоа ако се затераме мобет и вас ви интересно, тој робе не е. Да бе шо? Брат, тоа е убавината на YouTube-от. Па да бе, да. Е, сега ово ме. Немаш бе ограничење? Ја имав понуда, сега ја кажам. Ајде. От, нема, да не ме сватат дека ги навредувам или било шо. Имав понуда да ми опремат студио, светски да изгледа втора сезона на подкастов и стварно ни поддршка, медиумска, све. Ги одбив. От причина што? Пардон, сега што сме слободни тука и можеме да збориме што сакаме. Сега да станеш да си одиш, сега да се вратиш, сега да се фрлиме од тераса, сега да го изгасиме, све може да направиме, нели, почит кон гледачите. Така е. Слободата е бесцената, брат. Да. Значи ако успееш у живота да дојдеш до тој момент, да е твое нешто, нема ништо поубаво, брат. Нема бе, брат. Знаеш, нормално е, види се, телевизијата нормално е, брат, да има критериум. Нормално, абе од кој свети век мора да има правило во светот, брат. Знаеш, сега е проблемот што многу го користат тоа за цензурираат. Тоа е више друга работа, сваѓаш? Тоа што викаш ми кратат интервјуа и така. Во шоу бизнисот нема правила. Па, што знам? Нема правила, затоа е шоу бизнис, брат. Да, да, може, да. Не е политика, да, брат. Да, не е политика, да. Треба се разграничи многу, но, са, нема правила, добро, не, нема, сигурно нема да збориме за убиства, насилство и така, за така, силување. Така. Меѓутоа, кога е шоу, е шоу, так, нема правила. Така. Ова ние денес го правиме, тоа е ентертеймент. Да. Во телевизиите, а тоа имам зборено, телевизиите веќе дојдат во ситуација да им е проблем човек да има различен став. Значи па, јас денес да, како ти кажам нешто што не се слагам со тебе, тоа е супер, ние сме луѓе, па, ние да, бе, треба да човечкото битие за тоа создадено. Мене тоа ми сметало кај ниф, еве, Боки 13 ќе го спомнам, човекот што ме научи све. Сам викаше, супер е да има шоу, супер. Он тогаш, како беше, не беше Буре Вестник, оној, како беше оној нови народ шо... Тој беше Буре Вестник? Буре Вестник. Лом се праја, брат, Буре Вестник објави за него и тоа, тоа се животни истории кои што би можел у затвор да заврши. Да, бе, да, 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 да. Го викна на своја телевизија да прават дуел. Сваќаш, и тоа то е што то најгледано. Е, па као сега ја радувам со таа од Филшински што ме објави и сакам. Немам проблем. Да заврши судскиот спор мој, ја ќе ги викнам од Хелсински тука да седнеме и да разговараме, да, зошто не реагираат на жени кои што губат органи, а им е побитно некој што се насмеа затоа што влада се политички врзан. Е, овој муавет, зашто ти го кажам, да го кажам на телевизија, ќе оскратат. Па да, реално, да. Муаветот. Да. Ако сме мангупи, сме сите, дајте тогаш, значи се судај. Напи се вода. Дајте тогаш да бидеме до крај искрени. Не, не може да биде. Тоа и никогаш нема да се случи. Тоа ќе се случи само од ти како ја направиш телевизијата на YouTube, толку. Па и ќе направам само да, јас ќе дојам во ситуација кога ќе има некој друг мангуп младо дете што ќе се курчи. Така е, така, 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 така. Но ја нема да бидам како нив. Ќе му кажам дури седни се. Сакаш да си мангуп повели. И тоа ми е многу добро што си го сфатил, што вако пошто тие јутуберски драми ја искрено на пример не ги поштуев. И ти кажам искрено, знам дека ќе ме разбереш. Да. А видиш, сваќам дека не се бира ни средство ни ништо кое е упрашање шоу бизнис. Ама
како да ти кажам, јас имам граница и тоа кажам секогаш. Да. Приватност не. Да. Лични работи. Кажеш во Србија оди се на next level и кажам овој Стефан не лажеше, е, пример за Стефан Натор. Има ситуацијата беше дека он не му дозволува на младо дете да му прави пародии на ваквото. И ја правам видео кај што го критикувам сериозно и народов му се пушта на Стефанатор. Тоа е цената на шоу бизнисот. Да, јас сум да. Го искритикувал. Јас не сум кажал вчера Стефанатор ја изневери девојка му со таа. Да, бе, да, тоа да, да, да сваѓам, те сваѓам. Тука го ништо животот на човекот. Да. Разбираш, мене ми вадеа за мајка, за сестра, за татко, за поколенија. Па тоа мене ме нервира, бе. Мене ве кажи Стефан, ти си глуп, ти си ружен, ти не знаеш да водиш канал, ти е катастрофа. Тоа е критики. И лоши, знаеш, ама... знаеш што е проблемот со нашиот менталитет, е ова исто е за разглавање, брат. Пошто од кај доаѓа тоа? И ми е многу интересно. Значи имаше Горан Стефановски, Бог да го прости, еден од најголемите писатели драматурзи во Македонија. А имаше едно интервју кај што кажува, отприлика го објаснува менталитетот зошто ни е ваков каков што ни е. А вика, има еден есеј од Богомил Ѓузел кај што кажува дека слободата е момент кога човек ќе почне да го имитира окупаторот. Односно, на пример, Хрватска била поробена од Австро-Унгарија и таму што научиле они од окупаторот, овие поробениве, да имаат возови на време, да бидат тоалетите чисти, така, да бидат културни луѓе и така натаму. Ние тука, нашите предци, прадедоти, прадедоми, што научиле од окупаторот 500 години, да ти влезам дома, да ти ја силувам жената, да ти јадам од фриджидерот, да му умре козата на комшијата упрево. Така, така. И сега, кога нашиот народ ги гледа, тој, кога го гледа тој окупатор, една мисла има у главата. Е, ја еден ден да можам овака на некој да му плачам мајка. Така? Додека Хрватов си вика, е, ја да можам еден ден овака, јас да си го чистам тоалетот и да ми бидат возовите на време. И кога си оди окупаторот, овие нашиве прадедовци почнуваат да го имитираат, пошто се слободни. И тука почнува тој момент дека сакам да те уништам тебе, сакам да ти влезам дома, да ти јадам од твоето јадење, да немаш ти поубава кола од мене. Тоа е генерално, мислам дека најточно објаснето зошто ние како менталитет сме такви. Така. Негде се луѓето поинтелигентни и им е мотивација, ама на некои се сериозно убаво објаснат. Така. Јас на пример секогаш стварно сум се прашувал. Тоа е. Веруј ми дека е тоа. Јас сега си викам за годините и возрасти, како тоа живеат моите луѓе и околината и општо држава, сум постигнал многу повеќе и заработувам. Сега си викам, може би па јас немам љубомора и такви чувства заради тоа што сум си успешен, среќен сам на себе човек. Меѓутоа, па, да. Па, има и луѓе кои што се до негде успешни, а пак се љубоморни. Е па, еве сега зашо Стефан, и тоа е чудно. Ја тоа е чудно. На YouTube мене поише ме гледат од тебе, да. Зошто он да има каква кола спонзорство, ја не. Да, разбираш? Да. Тоа е чудно. Јас сум на моменти брат сум се седнал и сум се викал среќен сум за сам себе што стварно не ми доаѓа тоа чувство. Е па, ако ти доаѓа е проблем. Па преска што озборувавме муабетот за стравот актерите што го чувствуваат од млад човек. Страв може да почувствува само човек актер кој што не е задоволен од самиот себе што направил до сега. Не може Сашко Коцев да чувствува страв од мене. Така, Сашко е единствениот, се радува, да, што има нов. Сашко е единствениот актер кој што не знаеш колку искрено ми се радуеш. Мислам, добро, јата на Ситино, ама они ги гледам, ама не, така, не се толку стари, нели, добро, они се управим тај. Сашко е легенда, да. Сашко е, имат... Сашко е, да, Сашко е више легенда. Така, и Сашко е единствената легенда која што застане искрено ми се радуеше дека дојде нов лик, дека се појави некој нов. Пред да се симнеме да правиме стендап на хуманитарниот настан за Саши. Искрено да се радува. Затоа што тој човек не може да ти... Како ќе се плаши од тебе, Сашко? Му се јавам за подкаст. Да. И сега која беше премирата со филмов Устовија на шо го снима. Стварно убава филм со Јелена Јованова, ако не го гледал никакво поглед на стварно... Изгази, бра. Да се изгледа убаво. И се договоривме за подкаст од септември да направиме, ќе направиме, човекот ќе ми многу ми спочитува, а првпат се слушаме иако ми гостуваш он во ексклузив, ама заборав, да, сигурно. Да, сигурно добро. И поминува 2-3 дена, 5. Од нигде никаде он ми само мене, викам, што се? Што преш? Многу ќе ми биде мило ако доеш на премиера, ќе ти останат две карти. Мајстор. Сваќаш, брат? Мајстор. И викам немогуче, брат. Мајстор. Ниту се познаваме, ниту сме блиски, ниту нешто, ниту пак му треба мојата популярност или нешто. Го прави тоа од душа, од срце, Майстор. И он дента се потроди, баш се слика,
ме гледа преку сите, вака ми прави. Брат, за мајстор, јас и ти сме копилјаци за него. Да, бе, брат, шо значи, јас ти треба фурни да. Абе, јас знаеш како ово гледав кога дојде. Ја и они имаме снимано тврдокорнико, а јас сум имал 12 години. Не ме памти. Имам слика со него вставено на Facebook со царот, сум пишал. И ја кога дојде он на првиот пат кога се видовме, јас више дипломиран. Ти не знаеш ја како гледав него, брат. Значи тој не можам да ти опишам едноставно, ама и тоа е ради тоа што Стефан он е дојден од Куманово, е пораснат како што е пораснат, морал сам да се мачи, морал сам се живо и диво да работи за да дојде до тоа и го цени и знае. И кога ќе види млад човек кој што истото го мине и е амбициозен како што он бил, не може да не му е убаво, брат. Едноставно е радосен за тоа. Апропо е, вика Снешка Попуски, остварен човек се вика тоа, некој што е задоволен со себе и се радува на туѓа среќа. Ето така, ето така. Скрос. Ама ја нек нас обојам правевме муабет за позитивна љубомора, која што имаме ние меѓу другарите, као мотивација. Знаеш, тоа е, тоа е малку велешаните го имаат тоа, тоа е велешки момент, малце ама е добар. Знаеш кога на пример он купува нова кола, гледам дека му работи бизнисот, цепа он гази таму. И јас си викам, уу, значи овој, чекај, отиде, ја шо правам, знаеш, која имаш околу тебе добри другари, успешни луѓе, имаш круг на пријатели, а кога имаш неуспешни луѓе, имаш кафес, така? Okay. И јас сум пресрекен што немам кафес, сум пресрекен што имам круг на пријатели. И која ти гледаш дека овој оди напред, си викаш, ау, ја мора да направам нешто да тргнам напред. Дури и може да дојде 15 дена депресија дека ти не преиш ништо. Ама од тука стартуеш, пошто и он ке те повлече. Они никогаш нема да ти кажат. Да, с кем си такав си е най... Да, да, дефинитивно и сум многу благодарен. Например, шо, сум бил у ситуацији кај што сум бил со луѓе кои што не требало да бидам, сум многу благодарен што сум си останал таков кој што сум. Да. Ме свагаш. И еве, ако веќе сакаме да бидеме пример, најпаметен совет што може да го дам на млад човек е да научи што побрзо дека не е битно да бидеш да правиш нешто за екипата, а е лошо за тебе. Дефинитивно. Дефинитивно. Добри пријатели и успешни луѓе ќе бидат секогаш тука за тебе без разлика што си и каков си. И никогаш нема да дозволат да те вметнуваат во лоши ситуации да си го уништуваат. Дефинитивно. Например, муабетот за... Јас и Бојан никогаш у животот не сме пробале дрога. А сме били у кругови кај што... Знаеш што се случува, нели? И... Ни тревче? Или треба, не, треба, не, треба, не, треба имам пробано и пази сега, што не, ја поштувам нека биде легализирана, а треба сум пробал неколку пати и сум сватил дека, брате, но овој мозок кој ќе му даеш и треба си ја најавал, озбилно така. Абе, почна тоа да ми се прават бедови, значи испаја тука света петка, сите се собираат, муабет си правиме, не е добро едноставно, не е добро, брат. 300 на сат ми е мозокот и среќа у животот бело што немам пробано. Тоа ако го пробам, или спит, не дай Боже. Тоа ако го пробам, брату, ја ти кажувам да овој голем. Таа е многу голема, ти кажувам. Значи, ако се запрам 3 дена, ја Стефан да не се викам. Значи, кој знае што ќе биде тоа? Не пробај. Нема шанси, брату, нема теорија, брат. Не знам дека... Да, имитација, ај. Од кого? Да, ајде од некој актер. А од кој? Од Зоки Фаци. А од Зоки. Па, за Зоки Фаци треба прво... кеш, срцка, клошар, едни, нискобуджетни. Значи, јаме уше $35 да го пополниме донейшн гола до 200. Лере, шо се $35, ајде. Срамот, ајде, 500 денари. $35 ми е мене кафето чаршија. Например, апропо мајдо, во има многу убав саат сега, Бојан, а двајца да сакаме саати. И сега следно нешто што сакам да направам, си купиш саат. Е да купам поубав од неговиот. Еве го, го мафта. Дај да го видиме саат. Дај да го видиме саат. Шо саат е тоа да демонстрирам? Так, хуер. Се разбираш саати? Инаку јас сум тежок фанатик на саат. Ми личи на Rolex, брат, искрено. Не, бе, немој бе така. Ама ми личи, не е. Да, добро, може да личи, пошто е, да. Овие. Да, да, безгалот му личи на Rolex. Инаку е тако ер кој шо е сериозно, нема да му ја кажеме цифрата, ама е next level и многу ми се свија, пошто двајца да сакаме саати и он е првиот кој шо излезе од рамката на саати кои што коштаат 400-500 евра, купи сериозно скап саат. А јас сум заљубен у саати. Чекаме, ајде, сега кој више го збориме, братот, сега ќе ви пуштам линк да видите кој е. Кој? Затоа што јас се гордам со него. Немој, бе, немој, бе. Јас се гордам со него. И јас се гордам, искрено. И треба да го изгледате овој подкаст. Чеки, не беше на бизнес прича, нели? Не беше. На Бојан му треба 7 години да заработи пари, да го купи тако ерот. А мене ми треба... Само, ама не беше на бизнес прича.
Ме слушаш? Него му треба 7 години да заработи да го купи так хуерот, а мене ми треба 40 секунди дека он не гледа. Значи... Браво! Значи... Еве ти го смачат! Еве ви интелигентен муабет, Бојан Коцев, изгледайте го овој подкаст. За сите кои ще сакате да се преприемачи и... Да, Бојан е стварно много квалитетен дечко. Да. Шо имам? А, имаш без сусам, без окото ли јадеш? Од кај сусам најде окото? Много е убава храна да садаш кафе. Иначе сум брат стварно фанатик на сати. Брачни сати, не знам дали сакаш ти. Глям носиш, ама... Што носиш? Добре, ова ми е покшно на дедото, бос. Скупи чок ја. Немој бе бос бе, брат. Зошто? Немој бе, брат. Е, сега, а? Да зборувам сега. Барем бос да бидам на рака. Окей, те разбирам. Ама, такви фирми, кои што произведуваат алишта, бос, Армани, Томи Хилфигер. Саат не се купува од тие фирми. Пошто дефинитивно механизмот на тој саат... Од мене бос поише ми е саатот колку го облека. Не. Не. Или парфем или... Бос е парфем или облека. Значи не може да биде саат. Тој има механизам од 12 долари, името бос му прави да биде скап и тоа е тоа. Зашо е баш убав? Абе не бе, кој вика дека е грт најзад. Абе Томи Хилфигер, знаеш какви саати има? Джексон Мартинес. Преубави. Ама не, е, например, вој саат. Е, ова ти е Swatch, например. Го знаеш овој? Тоа е срање, да. Како срање бе, брат? Реал. Како срање, види го, брат. Не, види го, брат, као голупе. Добро, е, сега вак. Пошто јас... За... Ај, нати го тако, е, роземи. Е, сега ќе ти ја кажам приказната на тој саат. Иначе, да, имам, не знам, 15 саати моментално, скромна колекција. Фрли го, бе, не се крши. Ле! Зема удито. Не, бе, ништо не му е, шо ти е те. Барина, бе. Ништо не му е, бе, лава ова. Си окей? Не, бе, брат, бе, шо, таман ли е? Нема во. Ништо, бе, таман му е, шо ти. Иначе, брат, извини, извини, ама толку е се. Имам околу 14-15 сати. Скромна ми е колекцијата моментално. Незгодно ми стана се, чекай малце. Отишо му го фрли саат? Ето фрлив, да. Ајде, бе, брат, па ти некој саат, два фрли му што. Е, викао ти 1500 евро, ја мислам дека е многу повеќе што 1500 евро. Не, 1500 евро повеќе. Ај, пиши ту коментар колку ми си дека. Магдалена, фала ти на донација. Ти ти рекет ќе го обмам на долу. Ќе го лупнат, сега ќе го избубриджи некој да му го земе саат. Да, фейк. Иначе, брат, секој саат што го имам, има своја приказна. Значи има зашто е купен. Што е со свачот? А, е, свачот, свачот е... свачот е моето прво појавување на телевизија, односно 5+. И многу интересна ситуација, седиме на пауза на снимање со Игор Ангелов. И Пеце Талески, кој што е газда на Охо продукција и продуцент на Преспав на 5+, ми вика, бе, ти вика, си гледал порано 5+. И викам, да бе, викам, како, викам, ја не усакам саат. И викам, се убив од звонење, викам да играм за да добијам флик флак. И викам, ни еднаш не ми дава тоа, се јавам и не доби флик флак. И Игор Ангелов седи, брат, овака, и ми се врти и ме погледно и ми вика, флик флак. Викам, да. Ми вика, колку години имаш ти, бе? Викам, брат, ја сега имам 20. Вика, бе, ја доделуе флик-флак, бе. Му викам, знам де Цветко беше, ти му викам, Петко таму и мина, викам. И му се врти на Петци и му вика, колку години работиме, ја ети, бе. Овој на 5 години гледал и дзвонел да добие флик-флак, сега му е колега на сет, ме сваја, 15 години работат, брат, 5+. И Петце седи вака и ми вика, е сега, вика, пошто ми го кажа ова, оди, вика, во... Вакво, не знам дали смеам да кажам продавница, да не ти направам проблем. Не бе, слободно, шо. Оди во Божиновски, кои што им се нивни спонзори таму, и одбери си каков сакаш. Ја не претерав, можев да земам нешто такво, ама не претерав, земав Swatch, кој што беше близко до флик-флакот нешто, некоја нова варијанта, нели? А флик-флакот е добар саат? Добра марка за саат? Не бе, тоа се детски саати, малечки. Аха. Такви доделуваа они тогаш, ама водоотпорен, таков скап, убав. Не се разбира, да, саат, бе, да. И го земав Swatch-от и ми го дадоа у 5+, најдоа такво кесенца што ги доделуеле порано, плавко кесе 5+, што им ги давале на децата, у такво ми го дадоа. И таа е приказната, фактички ова е, како да кажам, трофеот за моето прво појавување во телевизиска серија и поклон од продуцентот кој што е газда на таа продукција. И вреди многу повеќе од тоа што е платен.
Затоа сите сати има. Како си ги сврзуваш работија политички, да. Па е вака се продава, некоја преска што требаше да ја продаваш. Значи, добро преска се зафркала. Вака се продава, се требаше да кажеш дека вагата може да ти го продолжи животот, дека вагата вага може да биде твој нов прозорец кон тоа. Вага, ако е у хороскоп, голема е. Не знам, не се разбирам. Голема е вага, си бил со вага у животот? Не сум бил. Ау, брат, брат. Сум со Марта у животот. А па добро што е Марта? У хороскоп. Риба. Леле, се замисли, друже, ти нема... Господи, Марта родена, не толку знам. Не, вага е најака, брат. Значи, вага е... У денот 16 пати си менјаа мислење. А шо, твојата е вага? Да. А ти шо си? Водолија. Добро, не си девица. Не, Водолија е убав еден знак таков. Што трпи, толерира. За Водолија, затоа врска не имам нешто. Јас знам дека водни знаци... Водолија е воден знак? По реално, да. Така. Види, две глупости тропна фурока што ми не пиша и за флик-флак и за ова. Затоа јас сум навикнат на 2 сати подкаст. Не, да, после вториот сат почне. Заборава глупо е целиот. Ме фати водата. Да. Среќа исто се викаме, не може да ми гутни името. Да ми рече, Тино. А како е во прилеп? А како е во прилеп? Водолија е воздушен, вика. Ето, гледаш ли, не бил воден знак. Не, допати овие сега. Не, бе, стварно е воздушен, изгледа. Не ги разбирам, ја, ама имам читано така малко. Добре, дај смени тема. Ја да сменам тема? Ја треба да сменам, чекај подкастов, кој го водеше? Чипе, овој Лазаров. Шо пишуват? Ја бе Лазаров милион. Знам дека сум Стефан, едино тоа знам. Ја брат знам дека водни знаци се емотивни знаци, се сум. Компактабилни. Сум, да. Најлоша комбинација ти е земен знак со... Така има земен знак? Како? Земен знак. Ај мурш, надвори спајна. Земи. Шо? Джиу-джицу дали знае да го прачам? Пример, лав не иде со рак. Добро, откај? А, идеше, ево, он е рак. Шом вика, идеше. Не. Па шом не идеш, значи не иде, брат. Улав ли си? Не. Или иде ако мажете лав. Затоа што ако... Шо има врска? Брат, лавот ти е по-горделив, по... Аха, демек исправено. По-доминантен. Аха. Да. А ако жената е лав, го јадеш? Го јадеш. 100%, брат. Мислам ти сега кога јадеш она шо и дајам. Јас, може многу ке ми замерат. Јас лично сметам дека врска многу тешко може да успее ако жената е пред и доминантна и арогантна и кога не може да си ги погази некои свои работи. Па да, па што сега мажот, по дефолт, тоа што ти го реков, не учат од деца, ти си мажот, знаеш, ти почнеш да плачеш. Не, ти си мажот, брат, тук има некои ствари кај што жената треба прекјути, има некои ствари кај што мажот треба прекјути, ама кога жената е таква, а сум имам познавано, да. И бик е страшна комбинација. Сестра ми е бик. И сестра не ми можеш е да бик. Се разбереш, човече. Да. Значи не можеш. Абе, сега ти кажам, значи и викаш не ти. Не можеш. Или отвори од джамот, или ќе ја пуштам климата. Или ќе се фрлам од тераса, три се. Значи нема друго. Не, джамот ми го фаќа грлото, климата носот ми го затнуе. 50 степени е дома. И само ради тоа не можам више да спијам у иста соба, брат. Не, у детската, по 28 години. Сваќаш? Не можеш да се разбереш, нема шанс. Не можеш. Е, сега у Египет убаво, мислам и мене. Жената треба да е риба, така е. Стефан ќе те истепам. Кој Стефан? Е, ај се. Кој го пишуе тоа? Кој ќе го истепаш? Кој го пишуе тоа, Марта или Тиана? Флексифи, 500 денари, фала ти, брату, имаме многу нови донатори денеска. Ама ајде, да, уше 35 долари треба. Уште така, многу малце ке фали. Ајде. Да не биде CJ Гага се возил после. CJ. А? CJ, а? Алелей! Абе, сега од Охрид, од таксито, некој го викаа CJ, едно дете кој шо ги возе. И сега донира и вика да не биде дека се возел така. Како помина тоа? Много интересно, брат. Шо правевте около? Чекай, не снимавте нешто, ке излезе? Не, имам некои видеа, многу не сакаа да се снимаат. Шо е легит, ја не можам да снимам, брат, ако ти не икеш, така. Па не, значи, не се слагам затоа што ти го правиш тоа за да снимаш, или не? Да, ама не, повеќе беше, идејата беше како... Ти кажа на стори дека ќе снимаш. Да. Тоа што не се пријава, ако не кеш. Не кажав на стори дека ќе снимаш. Имаше стори кај што кажа дека ќе дојаш, па и ќе снимаме. Да, кажав ќе снимаме, ако излезе материјал, супер, ако не, и окей. Пошто
примарното беше BTL кампања, ја тоа сега го дознав што значи. А, односно Below the line, below the line, the line, колку е сад. А, неприметливо, односно да не биде тоа изјачено на медиумите, туку едноставно корандото да си врти низ Охрид. И луѓе да влезат и да го видат, пошто стварно сватив дека многу од младите не ја знаат фирмата. Знаеш, ги прашувам... И јас ги кажам, мислам, да. Значи, ги прашувам, знаете ли што фирма е, ми викаат не. Ама, се осекаат преубаво натре. Тора, ја мислам дека на таа фирма и треба малце поголем маркетинг. Кога би споеле 20 дечки, например, што би возеле две коли, мислам дека би било супер. Види, ја мислам дека треба некој со брада, со тетоважа на вратот, на семафор двете коли паркирани. Подкаст да има. Сеа видов едно видео за другарите дека треба се подржуваат и даваат боксче. Ти возиш џип, може некоја седан нешто такво. Да бе, нешто зависи. Не, убаво би било, да. Убаво би било да. Некој тој правец да е тетовиран на левата рака рецимо боса да носи да, таков некој. Сигурно има таков лимит. Не може да се сетам на некој, ама мора да има. Мора да има и би било стварно убаво, да. Да. Пошто стварно џиповите се многу убави, брат. Многу е троши. Ута, сега ќе ти кажам, бензинец е, турбо бензинец, што значи дека 12 иде. А не сум го мерил уште. Пошто сега сум уште возбуден, го возам 2.5 км му поминав, брат, попара направив. Цело време сум со него, Скопје, Велес. Бензин сигурно да му се снаги. Ставам го полнам фул и терам. И да ти вам, да работеш пари да... Што да правам, бе? Не, немаше спонзор за бензински. Ама, па ја, ако најде ме, нешава ке ми олес. Еве го спонзорот, да. Уста ми знае! Сега ти имитација на соќе. Абе, бега, ето. Браво. Не, брат, логично е, джип е, тони 700, тежок, нормално е, нели, да си влече. И мојето троши остати. Да, и, ама не, само ти кажам дека за таа цена која шо е он, почну е, брат, од 25.000 евра, мислам, суф како него. Не можеш да знаеш. Реално, брат, шо ќе купиш? Значи, многу луѓе почнаа да ми се јавуваат, баш од само, наради таа причина, го гледаат, брат, на стори, сега го видел, дека има дигитален шалт табла, дека му е цела дигитална кон Ауди и сваќаат луѓе дека не е тоа шала, не е за ебанција, ме сваќаш. Они имале генерално проблем, мислат дека се кинески, нема врска, пошто, нели, корејци се и... Ама Санг Јонг ги подсекаја на кинеско нешто на прва. И... Добро, али убав? То, да, убав, во секој случај. Не чепна бе ништо од храната бе. Абе како не чепна? Физиот една пица ти беше за муаветен, за буре за вестник, за сам си правиш нешто муавет и на изиот не ме ни биде. Топ е пица. Ама сега се ќе биде бајато пошто ги оставивме. Веќе ме фаќа, знаеш, ја би трдел уште два, ама мене ме фаќа жал за Лорд. Го гледам од преска се туфка, нема цигари испушен. Лорд, ама чекај моци, стој секунда вака. Не може Лорд да пушти мастер кадарот и да се симне да пуши еден цигар. Што го малтретираш? Како бе така тоа тоа с продукција бе. Е, ај не ми се меши во работени. 5 минути не мора да биде продукција. Не ходи само од овако што си одеше. Не. Како и даеш ала на страна. А Лорд е, како сика тоа позади? Мастерот на, како сика бе тоа? Како сика бе? Мастермајнд. Па не знам, мозокот на операцијата позади таму. Брат, онда не, ова немаше да биде вака реално. Е, па тоа дигам, да. Значи, донирајте малце поише за да имам поише пари да му давам поише погледна плата на Лорд. Така да, јас зависам од вас. 12.55. Брату, да привршуваме веќе. Јас стварно, јас и поминав многу јако вечера, искрено. 3 сати не сум терал, после сладкар. Значи, од тогаш немам направено 3 сати. Гаши дека се не поврзува со сладкар. Да си ми здрав и жив. Исто и ти, брате. Мислам дека направивме одличен подкаст. Верувам дека фала ти многу што ме викна. Сте многу задоволни. Да, кажи ти импресија вака, дали си задоволен? Брат, очекувам, знаев, пошто шом гледам дека не ми пишуваш, ај ова да те прашам, ова да те прашам. Шом не се договоривме што ќе правиме муабет, знаев дека ќе биде, пошто знаеш дека сум зборлив, знам дека си зборлив, си седнавме, ништо немавме договорено и стварно ми е најубаво кога овака. Пошто гледаш, излегуваат и емотивни работи, излегуваат и глупости со ваги, со чуда, така на. Поентата на ова е да бидеме спонтани, јас за тоа сакав. Види, и проценив, тоа е, со некои луѓе не можеш така. Ја ти посакав многу среќу кариерата, ја верувам дека ова е само почеток на нашите соработки. Млади сме и двајците и ќе си помагаме понатаму за многу ствари. Се што треба, јас сум тука за тебе, знам дека е обострано. Се разбира. Еве викаат браво, мислам уште 2 сати да има задоволство би ве слушала. Фала ви на сите стварно, за прекрасните
коментари. Јас би ве заморил, бидејќи сме над 1500 луѓе, верувам дека и многу од вас немаат ставено subscribe, да го сторите тоа во моментов, затоа што уште 14.000 и 500 до 100.000 бројка која што многу ми значи, и тој silver play button, мислам дека ќе биде брат, но окей, кој ќе даде. Дефинитивно, и сакам да ти дојдам после тоа. Обавезно. Тука да го налечиме. Жими Господ, ле-ле, ќе го ставим тука. Не види, поентава на подкастиве, ми е прва сезона, нели, да истераме уште една година животни истории, а потоа да викам гости, два тројца да бидеме тука. Да, бе, да, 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 лале, не, бе. Па така, тоа било многу добро. Да, тоа било многу добро. Абсолютно, подкастов сакам да трае и гледам дека им се гледа пред се. Така да ќе те викнам сега опак. Фала ти сега, со кој со Стојанче ќе ме викнеш? И со Апасиев? Може, и тоа ќе биде. Комбинација с ново. Ја, ти ќе биде тоа. Ај, вака, одјави го подкастот. Пата, со Коваско Ефтов. Како сакаш. Како сакаш. Еве ти ја камерата тука, ќе му даеш крупе на него. Че, кој не го изментирав? Имам. Не, а може ли да направиш комбинација некоја? Една така. Чуј да онаш ти имам Никола Ристановски. Ти бил? Не, Васко Ефтов, брат. Абе, оти не го викнеш Никола у подкаст? Го викнав. Да. Во моментот. Ма снимам горе. Да, малце тешко е. Ај, чекај да го наштимам. Никол, да, еве го Никола Ристановски дојде. Само аз да кажам пред да почне. Фала ви од срце што бевте денеска тука со нас. Чувајте ми се, мислам дека среда ќе има нов подкаст гостува Паки. Знаете кој е Паки, тие што ме следите, ќе збориме за фитнес, стероиди, животен пат, Паки има многу што да каже. Па потоа петок, а потоа идеме на меден месец со Марта. Следете ме на Инстаграм @lazarovv, ќе дознаете све. А сега ја одјавува емисијата, ќе каже тој кој. Па, чекај да пробам да го наштимам. Еве нека биде Никола Ристановски, ако може. Пред се сакам да ви се заблагодарам што до доцните часови во недела седевте и не слушавте. Помалку си направивме муабет сериозен, помалку се глупиравме, меѓутоа тоа е шоу бизнисот и наистина ви благодарам. Сум многу среќен и сум многу задоволен во овој момент. И останете со Лазаров и со неговиот подкаст. Ви благодарам многу.